Комедијата е во вербата на актерот во тоа што го збори на сцена. Забе текстот како учите, најмал проблем е текстот. Кој ја знам Тони како би изреагирал, сега Томас кој има шлапне една, така мораш да знаеш за секој лик што го играш како реагира во секој даден момент. И шест души се смеевме на сцена, како аматери, ама се дешава, не можеш да издржиш, значи те пука хистерија. Најако е дека смењето почнува у сериозниот дел. Влага нашиот другар што ни кажува жена му дека отишол да се самоубие. И се треба да е такво, почнуваме се смееме како кој ти рече наставничката, ако се насмееш ти избор. И тоа траеше едно 2-3 минути. Кој нови... сака нови мајци? Нови мајчки. Иста цена, исто све си знаете, you know the drill. Ние брат не правиме вовец. Да ти од прескот сега ќе почнеш да разгажуваш. Ало, ја ве чекам. Се соважува и ќе ја чекам брат. Ништо живе. Кој е шоа? Тони Бечињаме. Млад у македонски стандарди и надежен глумец. Да. Инаку 32 години. Тоа не е млад. По Македонија млад брат, знаеш ли спортистите? 38. Да. Надежен млад актер, 37 години. Па ако е ко Виктор што раскажуваше 10 години му треба дур да влезе у овакво. Епа сега ќе да знаеме. Ајде, кај почна све? Чекај, ова ќе биде птен глупо ако го утнам, ама дали си ти тој што... Тој е. Сенките? Сенките, бе. Окей, да. Ова е моја на Викторче. Чека, кои сенки? Кога сте играле сенки. Сенки, кога сте играле сенки. Кога сте играле сенки позади платно. Ово е тој Тони. Окей. Викторче, райдој да ордај. Сенка 2. Значи, до... Стори Сенка 2. Сенка 2 стаса у емисија. Ето, име на епизода, Сенка 2. Како втората сенка почна да се бави со глума? Еј, како почна да се бавам со глума? Дете бев негде второ-трето оделение и знаеш она наставничката која ти вика читај, ти си глувчето, ти си зајчето, ти си мечето и сега Тони ти тоа, ти тоа, ти тоа и читаме и ми вика утре да дое родител. Добро, ќе дое родител. Шо зајмо правото? И мојата наставничка од прво до четврто и ми рече на моите кола, мислам дека нима нешто у детево, видете, запишете го негде. У драмско студио и тогаш се погоди буквално како ги викна за месец дена на МТВ објавуваат аудиција у драмското студио на МРТВ што е фактички. Mm-hmm. Софија Гогова Врачаковска го води тогаш и тоа е во тоа време единственото студио што не се плаќа за да бидеш у драмското студио, него си има аудиција, си има кастинг, се пријавуваат деца од цела Македонија, си доаѓаат на кастинг и после од нив 15 души влагаат и... Козу улога буквално. Да, и се дел од драмското студио, тогаш нешто ни дава како нешто символично за превоз, како за слободна карта за автобус. И имаш вторник и четврток, идеш у драмско, отидов таму, после две недели ми се јавија дека сум примен. У тие 15 деца. Пред да ми се јава дека сум примен, имаше и некој кастинг за Големата вода се снимаше тогаш. Филмот. И исто понесено тоа и ми рече учителката, моите ме однесува таму. Тоа е 2000-ти, така му да, рани, 90... Уф, ја ако сум бил негде второ оделение... Си имал 90... Така, 2000-та? 2001-ва му даја. Да, Големата рано вода се вратио второ оделение, некој те забележа. Големата вода е после Даст, мислам, така? Уф, не знам. Така е, ама тој период, да, 2000-2001. На Живко Чинго со децата у... Знам, знам. Да. И ме бираат дел од тие 40 деца и јас се јавуваат моите у МТВ тогаш, дете оќе касни нема да почне дома, пошто снима филм. Као... Бри! Звездата, ќе почнат... опочекате да, звездата. Да. Али ми влезе чивијата, што вика Народов. И... А влезу Големата вода? Влегов. Сима. Да. Дел од тие 40 деца од оделението на Исак и Лем, главните ликови што се у... Што дореже? Да, у домот, да. Снимавме прво овде у Скопје, у Бардовци, у некој хангари таму, после у Битола снимавме месец дена и не тоа... Не почат на драмски, на секција одма филм фати? Прво филмот, да. Ама многу баво искуство е, птен тогаш ти дете второ оделение, појма нема што се дешава, да. Јаде главниот лик тебе, ти вика, дојди тука, седиш пред камера, си вика, шо прават, они местат по тебе да не го модератираат детето. О, сико, кој знае што кадар ќе сними сега со мене. И така завршив со тоа, после почнав со драмско студио и таму тен ми беше забавно, тен ми беше интересно, однака е двај чекав да дојде, вторник и четврток имавме. Таму прв пат научив дисциплина, она што е права дисциплина, пошто... Да и се заблагодарам на Софија, она баш не научи дека мора да си професионалец, уште од деца не 10 минути да не закасниш, него 15 минути да си порано секогаш на часот. 5 минути, 2 минути си касниш, иди си дома.
Мама, моите си отидоа, не ме интересира. Чекај, нека дојде, нека заврши часот, иди си. Умрам. И снимавме таму радио емисии, емисии за деца. Имавте телевизиска некоја? Да, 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 имаше, имаше. Која левте ви? Па сега... Со тие Звон Мон, такви ше ми? Да, Звон Водев долго време. Стварно? Да, да, да. Шо збори? Да, да, до осмо оделение, после запишам на средно и толку беше мојата Звон кариера. Снимавме, она, светот има 8 страни, не знам ли ти текно едно како студио ше снимено целото со... Као приказки е нешто? Како бајки, како... Тоа снимавме нешто. Такво лошо, многу... Да, да, со ептен, онака. У тоа време било као... Као Game of Thrones. Одисеја 2001. Да, да, било преако. И така некако тргна... Ме... И средно имаш пауза некој? У средно имам пауза, да. Со глума, валјде. Да, имам пауза у средно, пошто немаше таму до 8 е драмското студио и после... Кај заваше средно? У Борис Кидрич, Васил Антевски Дрен, Кисела вода. Да. Глумачка секција, секција економска? Бев таму, да, глумачка секција, оратори, све што имаше такво, ама едно време таму, негде трета, четврта, као бев убеден дека економија сакав да опишувам. Као си викам, што знам, убаво ми беше, интересно ми беше, чудно. Економија? Да, да. Аха. Економија, менеджмент, такви работи ми беше интересно, сак го сакав тоа, интересно ми беше. Али на крај превагна ова со глумава и отидов на приеме. И како се дешава да аплицираш, зашо тука... Ипак факултет, нели, животен пат бираш. Да, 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 да. Економија, нели, оно е безбедниот. Да, да, економија ми е безбедниот. Работа, моето семејство се во економијата, економисти се и ми беше како, знаеш, како и у секоја фамилија, увек тој сейф патот ти е комфорт зоната, ти е, ќе сидам таму, знам на кај да се движам, знам кај ќе идам, знам на кај ќе ми се движи животот. Арно, ама како од дете секогаш сум сакал да правам нешто што обратно различно од другите тоа што го прати од мојава фамилија и на крај одлучив да отидам на драмски, како бев сигурен. Немаше од дома нешто како. Не, не, ништо. Зашо кај сакаш? Има притисок, не си играј дете. Одлучи како сакаш така. Можда моите мајка ми татко ми вика глума Македонија. Не, они се бавеле како деца аматерски со театар. Абе, да, ама пак професија. Ама да, знаеш, како ти вика, абе сепак знаеш, економија ти е посигурно едно друго. И мислам дека тука брат ми играше многу голема улога, ми кажа, мислам дека треба да си го следиш сонот. Па, реално, тоа, што мислиш, спокојнем. Да, 7 години постар брат, он ми е ептен, вториот ја, ептен сме близки, ептен. Браво. И така он ми рече, како мислам дека треба да го следиш сонот и отидов на драмски, отидов на приемен и таму супер е дека се спремав на одредено време со... Сите истото го играте на... Не, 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 си спремаш ти еден монолог... Ти вика, еве, ти спреми се, што си мислиш ти? Да, ти си спремаш еден твој монолог и они ти даваат нивни монолог и песна, рецитација, мислам дека и песна да испееш нешто. Така имаш. Тоа е прв круг. И ти го спремаш твојот монолог, идеш го покажуваш твојот монолог, рецитираш, нивниот монолог го покажуваш. Се тресеше малце, ти беше... Да, да, језиво беше, ама... Језиво беше. Не беше тогаш, првиот момент одио многу сам уверен, као бев сигурен дека тоа е тоа. Као немав мука. Со Виктор че сте класа, така со исто? Со Виктор че сме класа. Која примаат рекорден број... Да, да, да. Та генерација да, да, иста. Да, да, иста та генерација сме. Предходно Виктор не го знаев, го знаев само од Бебишо. Да, таму се упознавме прв пат, да. Не сте се сакале мно. Да, мене ме нервираш. Мене ме нервираш, че Виктор го деде. Да, да, и сега ми стана најбољи другарч. Епа да, он беше друго школо кај Весна Петрушевска. Да, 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 памтам, да, има, да, знаеш, рвалитет како... имавте. Да, само наше ово е боли, не наше ово е боли. Различни школи. Ние плакјавте мочковци, да, наше ово се заслуга. Дека со косата беше тоа, му се шантраше, кофелаини беше. И малце ми идеше на живци. Малце само. Микрофончето, добре, да, тен си се потре. Ти наведни си се, само повлечи си го. И првиот приемен, отидов сам уверен све, влегов у втор круг, со супер бодови таму, све супер пројде и идеме се, а вика, уште една недела имате, кај што ќе ви даваме етиди и да играте као импров у дадени ситуации. Да ви видиме до кај сте со тоа. Виктор, а, импров. Да, недела дена се дешава тоа, секој ден имаш некоја нова работа. Беше... А недела дена ве дрилаат мосле. 5-6 дена идеш поред секој ден и све нешто различно се дешава. Сега да видиме ова. Факи да... приемни, ја на друг факултет не слушам. Нема. Обично е, полагаш тест нешто и така, бодовите. Реално да. Аплицирано да. Има многу и како мал... Ей, па, мала група треба да влезе. 70 кусур души, а влага 12 души. Ето, значи, јака да. Конкуренција. Да, со тоа што се има приеми на... Како му доаѓа, на 3 години, една година има пауза.
Она да, жаре кога има фатено паузата, па има отидено на овој предмет. Да, да, не овој да. Гаѓа пауза, ти текно? Ми текно, ми текно. Така, така. И така тераш таа нела и втората нела и дам гледам три круга без така? Добри сите. Чувикам, еј, знаеш, само довервава малце, тоа не треба да поработиш малце повише, да. Идам дома, викам, тоа еди, си гледам економија, што се дешава, како се дешава, ексико стресов се јади го трпам. И тоа после многу ми помогна, пошто отидов као, ами е гајле, да поминам топ. Да, као пројде све супер и ме примија и е. Е, ама твојот пат до театар комедија? Со Викторче беше паралелен или со па, слично подлугачко чека? Слично, слично, да. Ја се вработив пред него некако како беше. Па оне како му доаѓа сега пост корона. Да, оне две години мислам дека направи сега, претходно беше на хонорар као со година дена отприлика, така му доаѓа. И ти чекај, завршува факултет. Ја сега направив 5 години скоро. Фактички. 30 ти на 27. На 27. Да. Ау, избориш, ти си заврши академија и сега дури да доеш ти да се уствари у театар. На 27 се вработив. Да, затоа што откако завршивме до тогаш немаше прием во ниједен театар, као нигде. И тие 5 години што години да. Нема. Шо правиш? Тие 5 години има среќа да почнам економија. Со импро. Економија. Да, си отворив мала пилјара. Мал бизнес. Да, мал бизнес. Носевме компир, не. Имав среќа да се бавам, да почнеме да се бавиме со импров. Е, импров, импров така почнува? Настав. Да, така почнува, се собираме у село Слојштица, се вика селото. Чија идеја е тоа? На Андреј Цветановски. Значи Андреј Цветановски он е режисер. Аха, добро. Он е режисер, исто е вработен у театар комедија. Млад е он, генерација сте? Постар е од мене 2-3 години, добро, така отприлика, да. Он е супер човек, супер режисер. Андреј, Дамјан, Сергеј и јас имаме сите потекло од селото, од Слојштица. Мајка ми е од таму, таткото е на Даме и на Андреј се од таму, Сергеј исто. Тоа неговото село е тоа, ствар. Да, и сега као едно лето седиме, немаме што да правиме, вика Андреј, пакувајте куферите, идем у село, правиме представа. Никој ништо не прави, он взимаше плата, само он беше вработен. За кој вика... е таа представа? Да, вика... сами е, да, и вика, еве ми ја платава моја колку зима, тогаш оваа ќе живееме месец дена у село. И ќе правиме представа, да. Татко му е него покоен Владо Цветановски, што исто беше професор на ФДУ, која се ја прима мојата генерација, па една класа зема Мими, та Невска една зема Владо, да. И он таму до куќата си има направено, има река до куќата и над реката има мост што е направен као сцена. И на таа сцена ја правевме фактички представата. И секој ден летос кај имавме проби, например, од Сабајле стануваш, у 9 пиеме кафе, до 2 додека е Жешкото, до предадоје Жешкото тераме со проби. Пауза, ручек едно друго, одмараш еден сат и вечерта пак проби, месец дена со дупли проби, направивме една представа. И шо... пред која игравте тоа? Прво игравме у селото пред селаните таму, за нив. Да, си дојдоа да. Ой, гениално човеч! И после во театар комедија ни дозволија да играме во неделата, тогаш беше слободен ден. Као секој можеш у недела си дој у театар да си гледа представа, независна продукција. И ни дозволија да играме у театар комедија и таму пройде супер. И сега да се вратам на... А представа комична? Извини. Комична, да. Так, приказните комедија. На заборавените предци, се вика. Аха. Тоа е од наш предок, наш дедо, што фактички има собирано македонскиве народни приказни, ги има, знаел, например, не знам, 100, и Марко Китески, собирач на македонски народни творби, го има снимено на диктафон, има издадено книга од тие приказни. И ние бираме 5 од тие приказни и ги правиме секоја во различен стил. Една е по Мерхолј правена, една е по... Значи, целата представа сите пет глума, се... Да. Ама е правиме еден продукт убав, што публика го сака, да. И додека сме таму, Дамјан Цветановски, што завршува у Нови Сад глума и доаѓа овде, се е вработен у Драмски театар, вика, дечки, правевме таму едно нешто се вика импров. Имавме импров група, дај да пробаме... Во Нови Сад правеле? Во Нови Сад. Дај вика, додека ни се одмориве меѓу пробиве, дај да пробаме некоја вежба. И сите не фати одеднаш. Као тогаш бевме јас, Сергеј, Даме и Исидор беше со нас. Исидор остарачеше, ја не можам ова, не. Супер е све, ама не ќам да го правам. Добро, нас не купи Ептен и после кога се вративме у Скопје, почнавме да правиме проби, правевме година, две проби. Све импров. И како иде методата, како ви унесуеш? Како е правилото на импров? Има игри едни, театарски игри, што цело време базирани на импровизација. Значи, ништо не знаеш што ќе се деси у моментот. Има игри као, не знам, као деца која сме играли, сите играли ли си имаат правила. Добро. Така е, си гледал импров, така. Јас сум бил, знам што е, него не знам. Имаме, да речеме, например, полициска станица.
он не слуша. Аудиториумот. Милион и пол народ не слуша, да објасниме убаво. Има една вежба, еве таа ќе кажам, полициска станица, седиме вака, вие сте двајцата джандар, јас сум обвинет. Искачам... Значи тоа е, каже, тоа е сцената. Тоа е, искачам јас што сум обвинет. Тоа е сетапот. Да, искачам јас што сум обвинет надвор од салата. Поима немам што збори да ви. Так. И тој што е водител на импров ги прашува, ја прашува публика, кажете ми една личност што ви е, не знам, омилена од дете, да. И лупам се, не знам. Доналд Трамп, ајде. Доналд Трамп. Добро, омилена од го. Кажи ми предмет што првпат го гледаш кога ќе се разбудиш. Чаша. Сукало. Ајде, Чаша. А ја и Жаре не го слушаме ово. Не, не го слушам обвинетиот. Ја не го слушам, само тој што еден, има еден, MC, пример, младен го води, јас и ти сме джандарите. Добро. Он е обвинетиот. И Тони искача сега. И младен ја прашува публиката. Оке, и ние си ги дознаваме фактиве. И зашто? Сега ќе дознае зошто. И продолжи. Да, и ги, оке, сега Доналд Трамп сега, сукало, Доналд кажете Трамп. Шо направил, го убил, го киднапирал со сукало, небитно. И сега го убил Доналд Трамп со сукало. Ја не знам што сте се договориле. Вие влагам, седнувам на столчето и вие што ми избрашувате двајца треба ни извачите прашања, без да ми кажете нормално кој сум, што сум, да откријам кој сум, што сум направил и со каков предмет. Со тоа што ја влагам со спремен лик, например, јас сум, не знам, некој си... Ама имавте и некои ограничени зборови. Имавте и више, јас која гледав, ти смееше да кажеш пример, шо правиш овде, бе? А, не знам тоа, брат. А други имал, не знам, други а, два. А, не, тоа е друга игра, тоа е друга игра, тоа е друга игра, да, тоа е ту лайн вокабулари. А, добро. Да. Таа е скроз друга. Сега, чекай, сега, ова целова пред публика... Да, ја ова пред публика, јам гледано со полицајот. Ја преако ми... Као сидеш на театар и тоа е. Не, да, не, публика, не, во театар не го бевте укал. Паблик управиме, да. Некој такво со okay, сценич. Да, прво, да. Почнавме у бифето на ФДУ, да. Ти така знаеш, так, ти си гледал у живо. Да, знам, преку Сергеј доаѓаше на вежбање. Да. И не викна. Импров група настап имаме. И Тони е дел од таа група, Сергеј Више. Ова девојче што зема најдобра млада актерка. Да, Наталија, Дамјан Цветановски, Григор Јовановски, и не, Григор, Мартин Манев и Ангела Стојановски, водители се Андреј. Четворица сте, ротирате така? Четворица сме цело време играре и еден. Они се шест во екипа, ама четворица настапуваат. Да, да, да. Имаше преако, ти беше джандар, а некој седеше. И сега беше Брзата птица Итрица. И не можеше да погоди, ама 10 минути. И тоа, така се снајене реално и Тони га, абе, како не, чекај малце само, чекај бе ти само еден миг-миг. И ти кажувам, не ми ни текува. Преако, преако. Ја, ега што ли? И го погоди, а накрај, нема врска. И накрај го гаѓа. И дали сум брзата птицитица? Да, со шо го уби, со штика. Не знам и кај беше, градски парк, глупо. И ова сега вие како си го терате одредено... Да, година, година го спремате. Година, две го спремаме ова, односно не можеш да се спремиш за ова, пошто така, помоја немаш да кажи у публика, ама правилата мораш да ги знаеш. Да ги навикнеш. Да, се договараме. Јас, ти, Жаре, сите дома пишуваме предлози, ја не играм моите предлози, ти не играш, така ги правиме пробите. Као шо ви рекла публиката. И го спремаме тоа година две и прв настап имавме на ФДУ, пројде супер и после продолживме да го правиме тоа. Уште терате, мислам. Уште тераме, да. Значи ова сега си е... Да, импров група, настап себе со Инстаграм профил, со све со настапче. Да, си тераме. Си има, ние бевме три пати. Е, па стално им се различни, не знам. Значи си менјата локација. Ова е на страна театар комедија, на страна, да. Јасно. Затоа и го почнам обетот дека у тој период додека не бев вработен, го правев ова за да се одржавам у форма. Имав среќа да се деси тоа за да можеш, пошто ја проф е многу добар тренинг за на сцена, општо. Е, тоа ќе те прашам, кога ти помогна после театар? Многу. Зашо пошо... си спремен? Да, и живи луѓе сме, знаеш, се дешава на сцена. Без разлика колку е пробано тоа, све сите сме ние сигурни, ама може да се дешат 10 милиарда ствари. Виша сила него е да падне нешто да згоди. Да, тука треба да израгираш. Мораш да знаеш како карактерот. Да. И плюс да ги возиш малце. И не само однос на изведба, него однос на спремање на процесот кога се работи представата. И просто побрзо ти доаѓаат идеите за ликот, да? Идеите за сцената, решенијата за сцената. Си гледал Kill Tony? Да. Епа, како Тони Хинжиш, колко е спремен? 11 години тренинг, дечко, само репетираме, епа, вози. Да гледаше Роустот? Да. Ама таму сите мисля дека е сценарио. А, сценарио. Има врска, човече, епа, много е репетиран, много е јако. Добро, и како те вработуваат после? Која ти е прва представа? Да, прва представа ми е на Отворено море. Таа работа исто комедия? Андре Цветановски у театар комедија, да. Овој дечко што да, со платата. Режисер. Да, да.
тогаш ме примаат на, на паушал, 6 месеци бев, имаше конкурс за вработување, тогаш ме примаат на паушал и после 6-7 месеци ме примаат више као за стално. Пуштат нови вработување и ме примаат за стално, да. Прва ми е таа на отворено и после е, одма жени на работ на нервен слом, вечера за глупаци и така натаму и така натаму. Сега да не ги... Вечера за глупаци е трета, а Скотија која ти е пред? У Скотија 6-7 е негде, да. Па ти си ептемпаш. Или... Пред Виктор? Не, 6-7 ми е затоа што па, ја работевме 2 години, корона не па. Да, тоа е да, најдолго работената представа, као 2 години траеше процесот. А 7 месеци представата? А треба 7 години да треба, шо преака е таа, не треба што да го. Да, да, ние една од по-омилените на сите. Не ми текнува Виктор, дали го прашавме. И сега ти си у театар комедија. Додека студираш, додека си, ете, си ја одбрал таа професија, имаш идеја некоја желба однатпред дека сакаш во, та, во комедија сфера на актерство да не, влезеш? Не, тогаш кога пред да се вработиш, само сакаш да се вработиш негди да работиш и да си на сцена затоа што ти треба што и да. Многу да си таму и да работиш. Тоа што цел живот си го посветил на тоа, цели студии си ги правил сите жртви за да станеш актер и сега едва и чекаш да се вработиш. Што значи ова е апло? Тоа е прво отварање? Тоа е прво отварање. Со тоа што додека терат испитите на академија што ги работиме, најзабавно ми е комедија. Е, тоа ќе те прашав. Значи, сите ми се мене супер, ги сакам сите можни испити што не ги правиле. Баш и кога правиме муавец со Виктор, као немаме некој испит што викаме, абе, овој помалце сакавме да го работиме или да го играме. Сите ти се драги, ама најмногу се забавуваш со комедија. Ај, објасни ми. Барем ја. Значи, тоа е апла, онака, испит на факултет. Колку? Еден треместар? Еден семестар? Испит на факултет, актерска игра, представа. Тоа е. Ама не, мислам, часот е цел, час комедија и на факултет. Не, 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 немаш час курс, по комедија, курс, час се вика по... тоа? Еден семестар ви трае или како е? Кога викаш, спремаме, учиме комедија на, на факултет? Што е тоа? Не, не, спремаш у тој даден семестар спремаш комична представа. И така, толку. Значи имаш еден ден, имаш прв семестар ти е комедија импров. Цел испит ни беше на база на импров. Е така да е тоа. На база на значи семестарот тој да, наредниот ти е Чехов, вика... тој после ти е Шекспир. Наредниот семестар ти е не знам македонска македонска драма и театар, современа така, македонски значи, театар. И има курс што се вика комедија импров. Да, не, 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 не мислам, не тоа. Курс, као предмет. Предмет. Нема, нема, не постои тоа. Тоа ние како се вика надбор... предмет комедија? Нема, имаш час, имаш, имаш, имаш актерска игра. Имаш час по актерска игра. Предмет од главен ти актерска игра. Типот на представа. Ти во актерска игра, да, тебе те спремат на факултет да си спремен за комедија, за трагедија, за нема предмет комедија. Не, не, не. Нема, нема. Ти мислиш, треба да има. Да, нема нигди. Комичариве тоа го зборат. Нема, нема, нема. Нема патоказ на комичар. Те спрема нема... да бидеш олраунд плеер. И после ти кај што ти се снајдеш со текна искуство, се дека и што ти сакаш, кај што не може се отвори и позиција со Државичева. Па и тоа исто, да. И тоа исто. Ама еве има други вакви филмски академии ни светот. Предмет, комедија. Е, кај нас е драмска академија, не е филмска. Значи ние сме добро драмска, ама актери. Постои ли предмет комедија негде? Некој не да студира... Не сум сигурен, мислам дека не постои таа. Како актер? Кој што постои како дел од драма, драматургијата како комедии, ама не по, не, не верувам дека постои предмет комедија. Може ете не знам да постои. Океј, тогаш во текот на работата, кога веќе си актер во театар комедија и глумиш у главном комедии. Да, да, да. Како сега да станеш ти подобар комичен актор? Актор на, на комедија? Со работа, со многу работа. Ама импровот, мислам дека многу ти врши работа. Тук. Помага, помага, помага. Како не, ама... Само импровот не е нормално, трагедија, нега и секојаш да. Комичен. Секојаш е комичен, нормално. Јасно. Ова е целта на импровот. Ама еве не ли спомнавте и стендап? Имаш... Не, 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 не сум сакав да го прашам. Што ќе опра, па дека спомна нешто стендап? Па да, не си правил стендап? Не, не сум правил, не сум правил. Многу сакам да гледам, ама не, се уште не, не сум се решил да го правам. Да, сите сакаме да ја се гледам, а нема... Многу сакам да гледам. Не би се да го правам. Да, сега сум кај Тино и Атанас, утре сум кај нив на стендап. Е, зашо сега фаќаат и... замавки, гледам, они двајца, да, овој... Да, супер се, супер се. Стефан Дечково... Стефан е исто со нив, да. Го взимаат со нив, гледам. Да, имаат и гости цело време, некои различни, да.
Е, па, размислувале ли некад или уште не? Ни рекле, ми рекле некогу пати, поготово Атанас, ајде, ајде, ајде. Да, ама... треба малце. Па не знам, уште не... Си пробал материјал че да спремиш нешто? Мене лично не, у моментов не ми прави... Не, ше сакам да ми прави нешто задоволство. Мислам дека у момент... Не да не... Не знам како да опишам. Поише сум тим плеер. И поише сакам да сум у екипа. Не ќе да бидам тоа. Сам, треба се спремам, сам да договарам, сам вечер да бидам и... Добро бе, они се екипа, не се. Они се сами. Супер, они супер функционираат, они двајца се. Добро, они се многу ходани. Како не, како преку, не. Колку време, не знам, преку 10 години. Епа 13 години се у театар комедија. И тоа Буба Мара е сериозен да. Тренинг за прв како не, како не, како не. Како е, како е чувството кога излеговте? Интересно. Имавте нешто спремено, ама нешто заќутевте си не, така. Немавме ништо спремено, само се договоривме да излеземе да ја земеме наградата и Синиша режисерот да да се заборави да каже, да. Они зема најдобра награда за Ало Ало, Буба Мара зема сега. Ами текно, ми текно. Е, да. И супер ти е кога гледаш од вака, од трет ред си гледаш убаво. Лабаво ти е така. Кога ќе искаш ќе видиш пет. Е, тоа како е на другата страна? Многу зезнат. Да треба гукнеш? Многу зезнат. Се сеќаваш на тоа идат со спремни говори. Да, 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 да. Ама мислам негде кај збореше Тино или негде беше вика, а има вика спремно вика овие мои вика. Нешто можда имал некој, можда имал. Требале нешто да. Као да праите и почнаа да се буталат вика вака сите бега на крај. И као излезе режисеров Синиша, која му е шеста, седма више бомба. Да, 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 да. И он стално си кажува говор си даде и тоа беше тоа и се повлекува вика кјутите вика. Да, кога ги погледнаш пред тебе 8000 луѓе си кажуваш уф. И овие први стендап им беа таму така? Да, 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 да. Замисли прв пат, прво искуство ти е 7000 луѓе у да. Метрополис, кај бе таман. Кажува, после вика, после секоја наредна со искуство како иде, ти се намалуваат истите луѓе, само како помалце ти изгледа цело време. Да, добро. Од 8 на 6000, на 5 на 4 и после си се послободен. Да, зањаве луѓе. Да, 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 супер се, супер се, супер се. А Синиша, зашо стално ги зима на граве? Шо е толку посебен? Виктор ќе го прашав, ама не ми долови. Затоа што си дошол на негови представи, гледаш дека супер ти е така. Супер си прави. Нема, не, не идам ја дошле на негова представа. Да, да, да. Ама ете, клетвата, ало, ало, цитати. Изуминати. Да, да, да. Вардарски пастови. Вардарски е негова, стюардеси е негова. Значи сите што ги спомнавме се, не знам, над 100 изведби. Пичко, мат. Е, шо го прави него толку? Зошто баш... Он е многу интересен. Кој му е процесот? Зошто е толку поразлично? Он е многу интересен и е супер за работа. Сите се радуваме, сите ни е кеф кога работиме со него. Затоа што те пушта. Значи ти вика, прај, он, и ти си сигурен, пошто менаджеров на фудбалскиот тим те гледа и ти игра со кратки пасови, со долги топки, он ужива. И после ти вика, чекай се, вака ти играме. Прво ти ќе му ја подадеш него, сигурен си дека колку и да се изглупираш негде, он ќе те врати и ќе те стави во тоа што треба да биде. А пред тоа те пушта да најдеш тоа што не многу ти одговара тебе. А другиот поише стегили ставаат? Не, не, секој различно работи. Секој различно работи. Кукубо го опиша, менеджер на футбол, играте вие, ја... Да, пошто пратам футбол многу и затоа се... После ќе оправаме работава. Па да, ама, например... Види, како се викаше, Параспар. Е. Таму ми личите доста слободни, така... Исто. Сон таму сум Нина Николич, не, на Нина е таа... кај неа идевме точно се што пишува текст, значи оне, со неа работевме на секоја реплика да се каже, во секоја реплика да се најде природноста на репликата како ти би ја кажал, значи многу работевме, имавме, не знам, 2-3 недели на маса работа само, значи ги читавме само на маса репликите, за после кога ќе излезеш на мизансцен се вика тоа, кога излагаш да ја поставуваш представата у простор, да си многу посигурен. Така да секој викам има различен тип на работа и на крај е битно да излезе добар продукт. Добра е таа, мене многу ми се лекев да заврши. Одлично. Поише требаше сите да сте у собата. Да, да, мако, вака поише не чекате да излезе. Таа гледав првпат у некој втор, трети ред Викторчен такви нека карти не даде, што нема, нели, стопати, овакви нема. И некако не знам како ви дадоа задње време. И трет, кај се една. Ја не го догледував пуканките кај што ги правеш у кујната Атанас, од масата, е... да, и ми се го блокираше видикот. Кам човече, како бе тука, кој гледа од овде представи?
Али па многу интересно, што знам дека се шибате на оваква, пробувате се насмеете. Да, да, тоа е класика. И они ке постерат, им ги гледам гримасите. И гледам, ти кажуваш нешто и... Виктор ќе не ја фати таа која се смеевме многу. Не. Не ја фати таа. Таа Мони и Никол ќе ја фати, ја мислам. Они ја фати. Они таа ја фати. Да, да, да. Таа беше топ. И вреако беше што ги гледам реакциите, зашто знам дека се оваква, и кажува нешто чека, а Виктор ќе па глумеше сериозен таков како издркан еден. Да, да, да. И он не смееше, сметководител беше, не смееше да направи глупости. Раскажи му за задњата, шо беше тоа со смењето? Е, задњата сни се деси, мислам дека не знаеме дали ќе може да продолжиме. Толку хистерија. Со се паузирање, со се све. Со се, со се, со се. Најако беше дека на крај 6 души се смеевме на сцена. Како аматерија, ама се дешава, не можеш да издржиш, значи те пука хистерија. И најако е дека толку време се смеевме, публиката 4 аплаузи ни даде, значи и нифија пукна хистерија, почна да се смеат. И на крај излагаме секој од нас за различно нешто се смеело, сите мислеме дека за една работа исто се смее. Значи, Атанас почнал да се смее ради тоа што Виктор ќе почнал да се смее. Јас сум почнал ради реакцијата на Тино. Тино почнал ради реплика што сгрешил Сергеј. Значи, сите за нешто различно се смеат, Григор за нешто 15. И почнуваш да се смееш, а најако е дека смењето почнува у сериозниот дел. Значи, влага нашиот другар што го чекаме, не знаеме кај, ние играме покерче дома. Влага нашиот другар што ни кажува жена му дека отишол да се самоубие. И што треба да е такво? Го остава тој жена му и... Да, саспензија, не знаеш дали што ќе се деси. И у тоа саспензот почнуваме се смееме као кој ти рече наставничката, ако се насмеште ти избара. Така, така, ама никога не смееше, најсладко. И тоа траеше едно 2-3 минути и... Прв пат онака ми беше страв, викам, леда, не рече некој, ај, батали да почнеме од почеток, немој случајно да се деси. Као прв пат ми дое тоа чувство, као... Што као не знам дали ќе продолжиме, до толку беше. Ама не, публика ужива у тие моменти. Ја да начекам такво ми е онака бонус. Да. Како ја раскажува, не, човече, не може да престана се смеја. Да, ни филме пријатно. Идеш у театар, комедија, некако нормално ми е дека тоа ќе се деси. Ја битно да се смејам, дали за што се смејам не е битно. Да. Абе, знаеш зашто ми се влагаше малце у тоа предмет комедија? Оти тоа е, па е, наука е, човече, е птен. И ме интересираше дали посветувате внимание на до толку детални моменти, што го прави, например, екзекјушенот, како се вика, деливерито, да ја преведе. Деливери е баш да го испорачаш во моментот, панчлајнот. Так, деливерито на што и да е баш така, да е по-комично или не, на шпейсот на зборење, оти слушајки познати стендапи, и они кои објаснуваат дека колку многу мислат на детали што нас не се тривиални, а без заприка кај да стои. Да. Сајнфелд бројал слогови и ги на штоперице ги мерел, па ако е премногу крати слог, као до толку многу внимава за да биде она ударното, смешното што и да е, да го има најголемиот ефект. И затоа мислев да не има предмет комедија кај што се учат такви ствари. Нема. Тоа кај или бар додека вие се усовршувате веќе како актери во комедии, може некако интуитивно си ги тренирате тие ствари. Со искуство, се учиш со искуство. Од првата до десетата сваќаш колку многу си научил од претходно. Таймингот е многу битен во комедија. Прво, најбитно убил дали комедија, дали драма, дали било што е да веруваш у тоа што го правиш. Значи, комедијата е во вербата на актерот во тоа што го збори на сцена. И самата ситуација во која што се дадени ликовите, треба да од ситуацијата треба да произлезе комедијата. Така, кој што си е... Она, добро актерство. Така. Значи, мораш да веруваш у тоа што го правиш, мора да си 100% сигурен у тоа што го правиш, да ти е многу добро наместен ликот, што ви рекол мојот колега Атанас, ролја, да имаш ролја. Мораш да имаш ролја, ако немаш ролја, немаш ништо. Како кога ќе не прашаат нас, абе, текстот како учите, најмал проблем е текстот. Ако точно си го знаеш ликот, како
како разговара, како седи, како диши, како реагира кога ќе му шлапне некој, како реагира кога ќе го плукне некој, кога ќе го пофали некој, кога ќе го погали, кога ќе го баци. Значи мора да знаеш у секој даден момент, како што ја знам Тони како би изреагирал сега Томас кога ќе му шлапне една или кога ќе му намигне, така мораш да знаеш за секој лик што го играш како реагира во секој даден момент. И да го заборавиш текстот што ти е, секако ќе знаеш како реагираш, што би рекол. Нема да излезеш надвор од темата и да, нема ништо да зафркнеш. Нема има да... техники за како да го стекнеш тоа до толку да веруваш во тоа. Тоа го учиш на факултет, значи има системи, работиш по Станиславски, по... А тие се тие, да. Така, така, така. Значи, тоа што вика, ако сега пијам вода, внатре има вода, ама ако публиката знае дека внатре има виски, морам да направам ова, така, не, ако само голтнам, нема ми верува дека пијам виски. Јасно, јасно. И сите тие детали, сега, ова е само некоја основа, но сите тие детали го прават ликот да бидеш што поверодостоен. Значи, мора ти да му најдеш точно на ликот се што му треба и во исто време да појде тоа од тебе за да биде верно. Mm. Значи, негде и Тони заедно со ликот шо... Да. Естало е така, бе, како да, е. Да, да, да. Бред Пит има, знаеш, многу стари, многу глумци со одењето него, кој пика и гляда, имаше се шо си Бред Пит како јаде на филмови. Стварно? И бута цело у Ocean's Eleven, у Moneyball, кај да јаде Бред Пит, го пика целото уста. Има... Као тоа е негов, негов гест. Нег, да, тоа е Бред Пит во логите шо ги игра. Ако му кажеш на Бред Пит да јаде, така ќе така биде крај. Да. Нема, нема. Ја така. Имаше за ова за банција на интернет компилација од Бред Пит како јаде на филмот. Што зборе? Еј, отвори па се ќе видиш. Е, баш ќе биде. Moneyball и кој ќе кажав уште еден? Се ви кажав, го има тоа. А, е уште си Леван, кога да, упикува да. Целото уст. Така, ма да е, сега добро, јас знам. Се гледа на сцена се гледа своето на Атанас, например, тие има моменти, да, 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 Тинос има моменти, ти, Викторче, нормално е тоа да сте делал овакво. Да, и сега ова што ни се дешава вака неколку пати да се смееме, више мислам дека за тоа што премногу добро се познаваме, приватно. Серджо исто го препознавам. Да, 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 како не. Дикцијата секогаш на место е точене, топ, топ. Како си каше на Станиславски рече методата? Да. Ама... Внатре, у Холивуд као го вика оние актерите која се соживува метод актеринг, да. Тие имаат нешто поврзано со Станиславски и со метод? Не, Станиславски е да се како му да е, да се да да, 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 да да копаш длабоко во себе и да најдеш нешто од себе што би ти помогнало, на пример, ако некој ти не знам, ти умира во драмата, ти да најдеш нешто во себе што ти прави тебе некој емоционално памтење да ја вратиш емоцијата од реалниот живот. Јас, така, и да. Да така, веруваш да. Во стварите. И како се разликува по метод актинг? Па, метод што актинг... Што прават па тие? Живее улогата? Метод така? Актинг, да, живее улогата. Улога, ако игра Дон Жуан, иде секоја вечер и запознава нови девојчиња и е со девојчињата цело време. Им симнуват звезди и е Дон Жуан, да. Да, знам дека тие, она, дур трае снимањето на филмот, он не искача. Хит Леджер, пример, бил метод актер. Да, да, па и овој Джейк, кој ги игра Гилен Хол. Е, он е нај. Денијал Делуис е нај. Он не искача на оној, како беше со My Two Feet, My Left Foot, како беше? Има ли некој кај нас, у македонско актерство комјунити, што има метод актинг? Како метода користена. Не знам, не знам. Оти знаеш зашто ме интересира? Дали се незгодни ко луѓе? Оти тие што се влезени до толку и са, окей, завршило снимањето, уредо е, брат, са, не ми глуми, свакаш, идеме на вечера. Денијал Делуис на тоа која лежал цела вечер, знаеш? My Left Foot, како и да се викаше нешто, не знам, Оскар има, три Оскар има, тоа мој да, има, да. И нешто го бутнали... Глуми ментали челендж нешто, аха. И лежал, и ајве не глуми стани, и си отишле. И го се... доаѓа до тренинг, тоа не лежа. Да. Да, да. Е, па, паше од вакви анекдотски муабети имам чуена као биле незгодни за работа. Да, не знам дали кај нас има некој што работи метод актинг, зато ќе викате поише глумци и некој ми може, еве, јас сум ќе ви рече, што работам метод актинг. А си бил на нешто такво телевизиско, филмско проектче или само театар? Генерално театар.
телевизиско филмско проектче, освен ова како дете што сум бил, имам снимено 2-3 кратки филма. И тоа. А желба нешто? Земување во гласови? Да. Тоа се важи? Па не знам дали се не важи. Не, не се важи. Тоа не се важи. Ја за филм се прашам. Да пуштам да те најдам и на филм да те гледам. Не, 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 не. А у преспав шо? Преспав имам една, да, една епизода. Првиот снимачки ден која беше, тогаш бев ја во таа една епизода, играв некој ликче таму. Имаш некој мерак за филм или? Да, да, имам само. Се едно ти е. Не ме вика. Да, не ме вика. Имам, ама ето. Епа, да се врзаме таман на прашањата што ги прашуваме сите актери. Едното е, како Dream Project, као што би ти било така остварување на некој животен сон од тип на актерски проект. Не, па знаеш, од пред некое време да ме прашаше, ќе имав неколку ствари да ти кажам, сега ми е многу сум лабав. Као го чекам проектот да дојде и кога ќе дојде, речаме ова ми беше Dream Project. Као немам нешто како е ова пошо кај нас што и да направиш, после ќе има нешто следно, ќе има нешто следно и ќе има нешто следно. Нашата работа е само да работиш цело време да бидеш денес подобар од вчера. Само ама, тоа ти е работа, ништо друго, со ништо друго и само да ги да чекаш работите да се дешаваат по нивниот приватен природен тек. Не знам, некои легендарни представи, тешки, комплицирани. Да, стално има нешто што ти е при срце. Што знам, пред некој време што ти беше? Еј, допред некој време ми као дете и кога се упишав ми беше дека еден филм ќе снимам у Холивуд. Сигурно. Аха, е па добро, ве, ето, знаеш нешто. Што знам, Холивуд ти доку. Сега станав по-реален некако. Си викам, еден филм овде да снимам и после да почнем викам по други. Добро, да, не е реално и прашање тоа така да. Друго не е реално прашање. На слична тема, како Dream Partner, со кој најмногу би сакал да имаш искуство заедно да работите, дали на театар, дали на филм? Жив или мрт. Жив или мртов актер или актерка со некој таков? Пошто сум заглавен сега, више некој време, 2 години можда на The Office, со Стив Карел. Ва, да. Е, ако више ме прашаш со него, сакам, пошто ја не знам како се игра тоа, што го игра. Како, баш, капа доле. Баш тоа на офис, како на игра офис, или? На офис. Майкл Скотт. Ликот Майкл Скотт. Да. И ти кој ќе бидеш? Двајт, да, Двајт ми е еден од полумилени. Знаеш дека немам загледано офис никад? Искача од студио. Мрш од студио. Озбилно? Мораш. Ау, човек. Не дека не ја сакам серијата, дека ми е досан, не шо ме загледам. Не, сега или имам дежаву, или ова е више зборено. Треба да гледаш само за тоа што Мет Стрейзер има гледано. Дурги тепа сите 4 или 5 зема он? 5. Дурси сте га. 5 CrossFit Games има собрано Мет Фрейзер и цели сезони си гледа Офис, затоа што така се прави чил. Три епизоди. Мислам дека е најдобро. Ти така имаш заглавено, онака више по трет пат ги листаш. Пет пати мислам дека имам изгледано минимум цела серија. Прва епизода до последна и само си вртеат почеток. Точно знам која реплика ќе му ја гласи, што ќе каже, кој лик. Блуперси? Све. Сите блуперси. Ма не, значи... На The Office ми е една од по-омилените. Ей, Стив Карел. Тоа јам ја гледано тие блуперси. Бруклин Nine-Nine? Да, имам гледано и Бруклин. Добра е тоа. Да, сега и се ја почнав... Тој тип на глупости хумор е. Да, What We Do in the Shadows треба да ја продужам. Ја почнав едно време, ама не бев у тој муд, треба да ја продужам да ја гледам. А филмови омилени? Филмови омилени, што знам, додека, таму додека бев на студија, American Beauty ми беше можда еден од по-омилените, со Кевин Спейси. Така, баш заради перформансот на Кевин Спейси? Да. У, јако. Да, The Theory of Everything, таму ме фасцинираше о Еди Редмен, у Дениш Гарби, стопата. Добар е, Адам добар. Драйвер, она Мерит Стори, исто има. Не, многу е добар. Ништо не само седа това, новета е оган. Не, ништо, брат. Многу добар. Многу. Ти, е, затоа ми се свигаше оваа параспара, зашто е во една соба. Да, многу да. Сакам така, и он е фон буз. Глупен филм од со Колин Фарел. Ама тој тип е, знаеш, говорница да збори, нема, не се менува сцени, не се менува локации. Да. Многу јак момент е ова, актери кога гледаат филмови или други актери, да. И
Сака, знаеш, ако те прашам, дали ловиш, финти... Ја не уживам како сите други што ужива. Така? Не уживам, ја гледам кој како игра. Не можам да ја пратам приказната. Многу често ми се дешава, гледам саат време, не знам што е приказната. Само пратам кој како ќе врати реплика, како ќе изреагира на даденото. И го впиваш онака скроз да пробаш некојаш да си го искористиш. Многу ме интересира кој како го направил ликот. И обшто и представа која гледам, многу тешко ме фаќа да... Да седнам приказната да ја изгледам, а тоа е најбитно да се опуштиш приказната. Да, не можеш да се опуштиш. Не му е цело време те интересират. И ова е многу добро направено, ова може нешто можна боли, ова е супер решение. Знаеш, цело време гледаш нешто од некоја друга дистанца. И што беше третата за... А, каков тип на актер си? Да, тоа секоја што ствари... Не се метод. Си кажат и Станиславски, тоа е... Тоа, тоа така, е како што сме, да... Значи у Македонија тоа е кој иде, да, кој иде на кој иде на ФДУ, тоа се како се вика? Абе, тоа се учи. Тоа е нашиот театар се базира на таа школа. Сега доаѓаат нови времиња кај што влегува еден нов европски театар каде што и перформансот се прават перформанси однос на многу повеќе се внимава и на физичкиот театар и на не знам кај нас филмска школа за актери нема имаме ние нема, да имаме ние предмет актерска игра пред камера ама тоа е премалку за да те спремат за кој ќе дое време да играш у филм па ти лежи тоа би сакал да да како не Виктор направи убава дистинкција минатиот пат за како го кажа тоа како кадарот како беше не театарските актери мора да се гласни експресивни па немаат микрофони да, па, нема а филм а на филм како можеш да си по природен како друг занаете како терминологијата која беше не ми текна па не знам сега и Виктор рече дека него карактерно темпераментно му одговарало да биде така по тиво да не игра толку широко него да е широко е, широко тоа беше терминот да. Е па ете може прашањето за каков тип на актер си може малку да го смениме за вака на дали си широк актер или што и да е спротивното? Па мораш да се прилагодуваш на она што се бара од тебе и на тоа што режисерот го бара од тебе. Ама природно кое ти лежи повеќе. Па и тоа и тоа, можам се снајдам не и таму. Не ти прелази. Да. На пример имаш и во театар се прават камерни представи, кај што публиката е тука околу нас. На пример имаме вечера за глупаци од сите четири страни седи публиката на сцена. И како ја и ти сме, ти си Тони, јас сум Томас и те гледам овде си пред мене. Така да таму немаш да играш широко, таму мораш да играш филмски, пошто цело време си укрупен кадар на гледачот. На Анатомија на неверството, дуодрамата со Жакиша играме исто тука се околу нас, ја игравме еднаш у, мислам така и почна премирата, си играше во Бистро комедија. Седевме ние на влезот и тука сите си пија пијачки ја гледаа представата. Така да тоа звучи позајбано. Да, мислам, скрос е различен типот на игра, затоа што тука сум, не мора гласот да ми дофрли до таму, за да ме чуеш него. Ама не ти пречи вака публика до тебе? Не, многу добро искуство е. Многу добро искуство е, пошто е како некој да ти влегол у соба, не знам, и сега ти се пресоблакаш, си праиш муавец. Абе, гледаш, ти го викаш многу добро, ја тоа се замишал. Дискомфорт, вака душава немир ми осеја, некој ми дошел у соба, мрш искаче. Супичко. Ама не бе, па тоа е гледаш за тоа има човече, актер си актер бе тоа ти. Да, затоа викам треба да се прилагодиш и на тоа и на тоа. Ако се бара да играш пошироко, се бара некои сцени, некои представи се и на голема сцена, меѓутоа се играат на просцениум, на оној предниот дел на сцената, пред гледалиштето. И таму мора да си исто посмирен, посталожен, не можеш да. Абе, знаеш што приметувам у странство Америка. Сите комичари се со подкасти. Само Македонија обратно. Секој ојле тојле. Ама ти за стендап збориш. За стендап комичари. Добро, па сега вие сте не сте стендап, ама театар комедија се, тоа е некој тип на не е стендап се. Пак е комична експресија, комичен настав. Работиме комедија. Комедија, кај што треба продадете карти. Така. Не, сите треба продават карти, не само ние. Добро, да, мислам на стендап кодиш. Така, они да. Усари си, они одат нели on the road, продават карти. Сега, преку подкасти, луѓе ги запознаваат. Какви се, дали ти се свиѓа тој тип на човек? Е, ој ми е тапа, не мога гледам спешалот, разбираш, тој аспект. Така. И сега, зашо само кај нас нема, тоест, зашо не направите, зашо, ако
не знам дали ти текнува на Жаре и Атанас, комичен мегахерч има. Да, да, да. Тоа беше скрос подкаст со глупирање. Не мислам дека на радио го правиа тоа, не беше на радио, идеше и валјда негде... На македонско радио. Да, ама идеше негде на интернет, као имаше и камера, има, па и можеше и на YouTube, да. На YouTube Жаре може ми ги пушташе да ги гледам. Е, така, бе. Зирниго, тоа е многу одамна, но и се тен млади таму. Многу одамна, да. Да, да. И многу беше јако. Е, сега, и на Викторче сум го зборил, сум го карал, кам зашто со Тони не направите? На подкаст со глумецот и глумецот, на пример, глупости сега ти кажу. Да, да, сега, да. Ова е многу, сигурно тебе те као мене ќе ми кажа, зашто втора сала не отвориш? Тука логистиката, знам што значи сега, не га мајме, не ме замаре, не го се треба да се не му објаснам, слушай, вака и вака, ото вие причат, не може се телепортираме. Така, така. И сега, валјда ова тебе така ти звучи тоа прашање. Не, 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 дали со Викторче, дали со импров групава? Така да, така, така, така. Вие сте зрели за Kill Tony тип на шоу да направите. Вие што сте импров група се, не мора баш да е така. Да, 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 да. Не да, знам да, дали си гледал Kill Tony? Како не? Така? Знаеш што е, ајде, ако луѓе го гледат, не знаат. Тони Хинчлиф, познат комичар, дава шанса на млади комичари, една минута да видат смешно. Има регуларс и тоа е тоа, двајца, тројца рандомци, еден ќе биде најдобар, другиот најлош, ги интервјуираат после, ми пресмешно. И премногу импров има тука, и затоа ми текне стално кога гледам, ми гаме, зашо не направат, ја? Сигурно е презахтевно, не викам не. Да, да, да. Ама дали сте размислувале за ова, види, за ние, едно од овие две? Тоа е Beyond подкаст на... тој тип на на Тони Гото 11 години за тоа е тоа е импров и они се лајв пред публика live, тоа е како регулар стендап шоу ама слеш импров слеш подкаст слеш многу работи се знам знам што сакаш да кажеш и на било што на било која јадица да се фати на било да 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 не те разбирам не, не е дека се плашиме ние од работа сега плюс работа ќе ми биде него просто не знам како попласено да ти обяснам, многу си ја сакам професијата. Како е птен сум заљубен во неа. Многу сакам да ја работам и ми прави многу големо задоволство. И супер е подкаст и се, ама не, уште не сум го осетил она да знаеш мене увек ми треба некоја искра за нешто на значи. Сега го немам тоа, знаеш, за да убаво ми е супер ми е сега со вас и сам си правам овој ми е многу убаво. Ама како содржина јас да го креирам се уште не ми дошло она како Абе, не ти дошло, не ти буквално не ти дошло. Не е дека се плашам од работа или тоа ќе ми донесе дополнителни сати бла бла бла, него просто не се уште не сметам дека ќе ми прави толкаво задоволство, а може и ќе ми прави, поима неа. Иако има круцијална разлика вработени актери што идат редовно секој ден и пробуваат, имаат представи и свашта, и стендап што иде рандом, четвртак, петок, рандом клуб, сад, време, 15 минути и после која сака може да снима подкаст, свегаш. Малце е тоа различно. Ця, добра адвокат на ѓаволот ќе бе. Слободно, слободно. Немаат они представа секој ден. Е, сега сигурно имате идат на работа секој ден. Имате процес, имам, имам не, работа, да. Разбирам, значи Виктор че гледам нешто проаѓа, се ми е јасно. И сега ќе ви зачука 2-3 поред. Е нова представа, е нова, оној периодом кога се деси колку пред 5-6 како би спадна едно после друго. Не, не, имаме, имаме ние цело време од кога ќе почне сезоната, имаме цело време, на пример, недално по 4 изведби да речеме. Е, ама има една недела, кај што пример ти се гаѓа среќа да имаш 3 представи така, така, да речем. Некад ќе имаш 5. Јеби, секој ден играш. Да. И тие недели дека што овакво имате тука да снимете, а сви сумо размисли. Да, да, да. Ама имаш еден... душа и ние јаме работа така, бе. И ние не сме не работени. Да, да. Не, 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 јадеме лепо доа. Не знам, не знам, Жаре, можда нека те направиме. Не, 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 не викам дека не. Време, не викам дека не. Сешо премногу јака ви е фелата вас, може вие импрови да правите усред. Не, сигурно би било забавно, сигурно би било убаво и за креирање, и да, за гледање, се би било, се слагам. Многу ќе привлечете и... Очи, eyeballs. Така, така. Ќе ве знае публика, види, тоа сега реално таква е времето. Познаци, проектите ќе ги лапаш, големите реклами тебе ќе те бараат, ќе се ти нејата на сцени популярни, скроз заслужено нема збор. Апсолутно. Ги зимаат они големи проекти едно друго. Сега не преку подкаст они си имаат отруено од работа. Да, да, два да, живота. Да, да. Да, да, да. Ниф, нема не кажано веро. Работата верувам. И квалитетот константен, континуитетот во квалитетот так ги довел таму кај што се сега. Така, и сега да, за да испливаш на површина со така крупни китови со не се најколи, што големи се стварно.
Затоа од тој аспект мислев, но да ве дознае народ. Да, да, не, добро, ја од секоја сум верувал дека ако добро го работиш оно што го работиш, дека постепено доаѓа твојот пат негде, ќе излезеш негде. Не викам не. Не се давам, ти си доволно упорен. Ти си доволно правите. Ако не за друго, жаре има да издействува актерски подкаст. Ја му направив цел план. Готово. Што? Театар, комедија, нич не сумњам ја, бе. Ти штом си се нафатил, ке биде. Режисери, глупци имате. Да, да, да. Или пример, Тино и Атанас па да имаат подкаст, но нема кој да нема да го гледа, човек. Сигурно. Ја тренувам од себе. Да направите, би ги гледал сите епизоди. Јасно, јасно. За тоа ви кажувам и сега. Да, да. Здравје со тек на време, зашто да не? Да. Зашто да не? Тематски сега, пичко му матер. Ма нема тематски. Импроф, нема тематски се нувале. Си еден куп. Кој шо спремал таа недела. Плюс вие кога сте уходани меѓу себе. Тоа, тоа, тоа е... Нешо ќе биде тоа? Ние сите актери ги дриламе и за спорт. Ти... Еднаш дојдов сала и со што се бавиш? Дојдов еднаш на спорт, сала, на спортски план. Дојдов еднаш у сала кај Жаре и не ме купи и после не се појавив. Се шало. Сега сидам на пливање цело време. А. Да, еве пуштам апел до Олимписки дека треба и зимно време да пушта да пливаме преку ден. Пуштај, пуштај. Пуштај, ако не сечете си го слободно. Не, ич не сечеме. 30 години се пушта овој апел. Пошто ми е супер, го отвараат базенот, почнувам идам, сакам на сабајле да се испливам, не ќам да идам вечерно да пливам. И после вајле кога ќе дое зимно време, Карпош не работи. Работи далеку. Да, не му седе до таму, да. Или Олимписки ќе со најлон ќе заграда тоа малото базенче. Да, и само малото, да, и само таму ги пушта, да. Да. Е, па со, се узима... со најлон, буквално земјоделски само... најлон. Е заграден од зидче, за да да, со земјоделски најлон е заградено делчето кај што е малото базенче. Земјоделски најлон се оние, што ги гледаме... На нива, брат, на нива, такви, такви, наместо дзид, таков, на нива земјоделски најлон, за малата просторија кај што е малото базенче да биде малце по, малце по топличко. И од кој до кој месец ова? Па не знам кога ќе дојде топлото. Од октомври до мај. Септември, октомври е пуштено све и после више се заградува и дан. Така, само малиот можеш. Да, не знам вечерно дали може у тие месеци големи. А малиот е од колено до кук. Толку е длабоко тоа. Да, мале, мале баш е мал. Влагаш од едниот крај до колено и у длабокото е до кук. Стварно? Ништо зима, ќе си дојдеш. Така јам спремано јас. Само ќе морам да дојдам. Тоа доаѓа сите нели по македонски младите актери. 32 годишни. Тогаш ида Јаков, Серџо, Виктор Чајде стандард. Да, Виктор Чајде. Жаре идеше тоа за Скопје. И па Жаре доаѓаше најродено сите. Стварно, Виктор Чајде, после Виктор Чајде. Сел Белград не знам дали ова. Че, кој те довлечка на кросфит уопште? Виктор нормално. Да, и не те завлече? Не, и они толку многу зборат, они се како една секта кај Жаре. Знам тоа. Толку многу зборат, што јас од дете исто таков човек сум, искачам надвор и сите зборат за Дота, ја не играм Дота. Зашто ме не бидат дека зборат само за тоа. И сега ќе седеме со Виктор, со Никола на кафе, и они само тоа зборат. Праев, барпис, праев, добро, уреду е. Пола саат се збори, кој што вежбал, како, само за тоа зборат. Тебе, за тоа те облекло. Нема везе, се шалам, не. Кросфитери вегани дијас. Али скрос те свакам, да, не да е секта тоа. Поише, поише правам кардио, на пример, имам трака дома си земав, трчам на трака. Еј, стварно? Да, си возам байк и идам на пливање. Браво. Генерално, да. Ова е супер кај Жаре што го прават, само тогаш се погодив у некој таков момент, као дете имав некои здравствени проблеми, не можев многу, не смеев да се бавам професионално со спорт. И сега више можам, пошто се сред, го средив тоа и полека-полека влегувам у... Cool. Знаеш, цело време гледам да имам една кондиција, која беше короната таму, трчав, не знам, имав 10 км дневно без прекин, имав некој како 100 кусур дена без пауза имав. Супер. Трчано. Така да... Ти си поише кардио? Кардио ме привлекува највише, да. Ако бе, ако највише. Битно, битно се тренира нешто. Па види, да, психички ми помага. Ви на сцена ви помага вас, не може вие да сте неспремни. Како не? Ние цело време сакал нетел као цело време да вежбаш. Секако, ама на како? Сцена трошиш многу. Е, да? Па, тоа е, тоа е конекцијата. Стварно издржливо си бара. Ама бара, Викторче што кажуваше со ногата у ало-ало. Нема збор, нема збор. Тоа беше јако.
15. Ја дојам да го гледам, ќе ја потпирам на земја. Генерално сите вежбаат по нешто. Јатанас вежба, Тино почнава вежба исто цело време се у нешто. Виктор ќе више не правам увавец, Сергеј нели вежбаше едно време, сега не знам до кај е шо е. Ке ми пише од време на време, дојам да фалам звонци. Да. Ама не дошол. Така да мора да се одржаваме. Мора да се... А нека те соберат, ајде у... Сега ти е лето, сега пливај си. Сега ми е лето, си пливам, после ми ја затворат базенот, тога ќе дојам. Ти ја затворат со Виктор, ќе ги тога ќе дојам, многу ме ќе ме прегорувате. Нема. Тен ќе ме прегорувате, преска искача, Виктор се чекаме со жаре, искача, као да растоварал 3 сати, му викам, иди одмарај. Тоа после некоја време. Жаре, знае убаво како. Полецка, не се кирете, дојди, значи полека ќе биде све тоа, ќе... Да, да. Што треба. Софтли. Да не ме боли све после 4-5 дена и да речам. Боли, брат. Ќе ме боли се како? Треба да боли. That's the point. Две недели нема бегај. Да. Реалноста е таа. Е, сега, две недели ги преживеш, после те боли малце помалце. Така е, така е. Може и да не те боле, ако не идеш кон нив. Да. Види, не го зијаме ние на тара 6-2 да овако. Тоа викам, бе. Али, не бе најсериозно, полека-полека си има прогресија. Да. Ти ја знаеш работата, ќе влеземе кој што треба. Така си е. Јас сакав да ви предложам, ама ова може да го исечеме. Кажи што имаш. Импров да направиме да одигрите. Добро. Ама може многу лошо да испаде. Као некој, ајде бе што? Ама... Час некој да направиме. Да, и ти кој експерт оде сега може многу лошо да испаде. Ако му и даеш што? Па за тоа. Не сечеме. Што мислите за тоа? Значи, тој сакаш да ни направи како актинг клас? Не актинг клас, не, него импров игра да направиме. Добро. И за тој ама треба еден... лошо да испадне. Е, сега, он ќе биде, ти ќе кажеш најубаво како тоа ќе може да го изведем. Уф, не знам. Некоја од тие различните игри што може тројцата да не мора за еден да е у тајност или нешто. Сите мора се у тајност. Еден мора да е у тајност. Мора еден да не знае што се дешава. Добро, ќе затне уши еден шо. Еве, јас ќе затнам. Не, тој треба гаѓа, тој е најдосаден да ти. Ја ќе гаѓам, бе, договоре да стишот. Чекај, ти очигледно највише сакаш, значи ти треба да не знаеш. Така, ја и он ќе се договориме, и ти после си овако. Така? Сакаш што зборовите? Да, ајде, искачај ти. Искачај од студио. Ја мислам дека е најболи полициска, најбезик е, да, со зборовите... Тај малце. Значи сега жаре треба да излезе? Треба да излезе на двор. Ај, искачот. Види, не мора да ќе затна муши, нема педерски работи. Ави, искачот студио, не си гледал офис. Пушти офис таму гледа на епизод. Баш напоје, но таму ќе слушай. Ке ти изга си младен, не знам, иди на двор. Ние ќе шепкаме тук. Дај објасни ми се, шо таму гледа. Значи, треба да се... Затни уши таму. Треба да се договориме кој е. Значи, овој сега шо ќе влезе не е жаре. Он го убил Жарко. Ајде! Ам сега ја треба да глумам. Е, па сега. Ти сакаш и... Ајде, жаре! Ајде, шо е смешно? А сега си ту ствари глуми. Шо е смешно? Колега, не знам шо ме прашува сценариото, не сценариото. Проблем имаме со човек. Ајде. Ајде, представи се и кажи зашто го направи тоа зло дело. Јас сум Жарко Батич, што сум направил? А и ти си Жарко Батич? Кај скочи, а бе, вие, што е ова? И ти си Жарко Батич. Што сум направил? Па ја ли да ти кажам што си направил? Па не знам, бе. Треба да признаеш, признаеш што направи. Ништо. Зашто го направи тоа? Ти изнервира нешто, ти даваше да фрлаш што тие звонците, што нам? Зашто? Кој? Тој знаеш ти кој? Жарко Батич? Да. Јаш како знаеш? Кај беше четврток вечерта? Четврток вечерта, дома. Дома, а? Вечерта, а сабајата лаже, беше на вежбања таму доле, под тој кафишот што ги држите тие. У Кросвит Скопје? Да. Бев. Е, па беше? Која беше? Бев вежба. Што те напна? Не ти дае мајичка од тие, ЦФСК. Тоа ли те напна? Се смее. Не, овој не е арен, овој... Господине, сте биле на тренинг четвртокот у Кросвит Скопје? Сме биле, сме биле. Што правевте после часот? Чекај четвртокот, што правевме? Чекај, сега бе, многу ме ставивте у тесно. Возилото ваше или на некој друг човек? Која боја? Која боја? Ти кажи која боја? Резеда. Која боја? Што кола возиш? Сеат.
Колку време го чекаше да излезе Жар? Па, не го чекав. Не го чекаш? У Рикверц или со прва, со втора, како? Шо? Кај отиде? После чаш седна у кола, кај отиде? Со кола го сгази в Жарко? Пред сала? Така е. Динг, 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 динг. Ајде тукура. Ај шена се. Сеа излези томе ти. Ај зато ста. Не, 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 нема везе, не може, не може, не може. Доста. Не може да се игра ова мака, нема везе. Жаре, ко дете отишол со Хонда. Тишол со Хонда еднаш у театар. Мислел дека ќе биде глумец, изјас сватил дека не го бива и си рекол Хонда ти продужи, ја сум спортиста. Ја, мене глумец не бива. Сечете го ова да ни мене глумец не бива, бе. Сечете го ова да ни бада Дрилович, реца што прато ви. Нека ба, не, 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 ова тражили сте, гледате, ништо не му вадам са, све ки иде ова му епизод. Ти мене тргни, ме него не му вадам. Цел секшн као клип има изводам од Жаре само. Да, да сме Жаре играле импров, на ти се, на. Ја мислам, ја ќе видам Джандаро. Ништа не ти сечам, не знаеш. Малце ќе го спакувам само да нема... Само мене сечиме, брат. Жаре, да нема мртов простор. Да, да, оган, оган. Не, не си. Не, озбило, ја? Не си. По кебе? Ти си топ. Мада флака, е! Ти си топ. За курете бива. Сека сум знаела кај сум јак глумец. И мислам дека можам чанга, многу јаки да негативци да глумам. Можна да пробај. Хардкор, лоши луѓе. Кевин Спейси, Лука Лекс. Не, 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 бетер некој, сајко. Куна оној... Такви некој сериал килерс. Пичко матер да ти ја. Стив поди. Абе, многу е јебано кога си оваква да ти имам вие мртви озбилни ме дупите тука, знае. Е, знаеш колку стрес имавме ние кога почнувам со импров на почеток. Ја мислам дека 3 дена проблеми со стомакот имав после тоа. Престресно и доаѓа на некои наши колеги постари актери што се више 100 години и кога свака час ја ова никош не би го правил. Они на времето не правеле така? По, не правеле, ние сме, има охритена група и ние сме се нормално импровизирале сите од нив во даден момент, ама не, а, не, не било така, како мислиш, да, организирано баш овој, овој формат. Прва го сега. Не, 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 заебано че, дури са ја дека од прв пат ја у животова ништо овакво слично не имам правено, ја правилата морав да ги памтам. Сакаш ти да бидеш сега? Не, фала, уредо. Ја се докажав, брат, тоа едно се дешава, чекам за повици од агенти, тоа е. А... Ја влагам и мртов озбилен. Што? Ти одма почна, човек. Што ти е про? Про? Нема доја, убиство извршил со смеје. Што се смееш ми? А иначе... Се смее затвор, не ми се смее, не го разбил. Иначе, ептен сме више, значи, идејки навака, и ја мислев како да направиме некако, ама ја повеќе ми тргна гладата на кај некој актинг клас да направиме. Како, не, не знам, нешто да не научиш, како некоја кратка... Кратка сесија на актинг класа, ама еве, да добра идеја. Па баска ба, мај умрни, запнале тука и јучо. Не, не, тоа ба идеја не беше лоша, супер беше. Добре, да бе супер, на најлошото ме ставивте да ти. Не знам ја тоа ќе каже... Јако си го замислив дали да го пробаме, ќе си замислив Джандарот да бидам дете. Не, ќе каже публиката, тоа е. Ќе гласаат во коментари. Како ми го чукавте, не, тоа нема тука. Знаеш шо имав? Кој ти омилен глумец? Или кажав му тоа? Е, па кажав не Кевин Спейси. Со Стив Карел, така да кажа. Ама не, не, тоа е не, со не, кој сакаш да работиш. Кој сакаш да работиш? Кој ти е? Кој ми е омилен глумец? Идол, според, например, кој дете си го видел, лупам, Кристиан Бейл и... Лара, како глуми са или Денил Делуис, не знам. Така, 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 така. Па не знам искрено да ти кажам, немам некој конкретен идол, гледам од сите по нешто да научам. Немам некој како... Еве, ти викам овој ме воодушеви Еди Редмен. Ме воодушеви од Theory of Everything и Дениш Грл. Ааа, како се вика? Еди Редмен. Оу, што се претвори у жена у... Да, и Стивен Хокинг што го играш. Хокинг, да, тоа е мала фактор. Оне, да, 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 да. Ма добро, тоа е од новите. Мет Деймон. Да, добро.
мислам имам многу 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 од кои може да мислам, тоа се свет звезди од кои можеш многу да научиш, ама немам некој конкретен како е овој ми е како. Немаш тоа како сега Daniel Day-Lewis и нема. Па не, да... не, не. Се у различен период од животот имаш стално по некој кога што ти е како сега овој ми е еден од поомилените, сега овој ми е еден од некој на кој поише му се восхитувам, ама генерално и кај нас има одлични актери, можеш од многу луѓе. Да, бе, домашни. Сега на сите има Ристановски. Да, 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 Ристановски, Јолевски, Тони Михайловски. Зашо Ристановски сите толку е... Зашо е многу добар, просто. Нема, шо прави толку подобро, другите шо... Нема млад шо, актер што нема кажал Никола Ристановски. Папа, бог, тоа е тој. Не, не, тоа да викам, супер се и он, и Тони Михайловски, Јолевски, Игор Джамбазов, Владо Јовановски, сигурно заборавам некои многу добри, Јордан Симонов, не знам, има сигурно ше многу се, нитам да ги редам, некои ќе да, заборавам, а имам многу голема почит према сите нив. Така, да... Никола Ристановски секојаш е на пиедесталот као он е, па сите него, па Тони Михайловски, Игор Джамбазов, шо е толку поразличен, шо прави... Не, сите они се добри на различен начин. Сите они имаат различен начин на игра. И ти за една театарска представа, како и за еден тим, како и за една фирма, за да функционира добро, мораш да имаш различни типови на луѓе. Различен стил на игра. Ха. Така да, сите во некој сегмент се многу добри. Мислам, они се сите многу добри актери, сите имаат различен стил на игра. Шо многу добро што ти треба за една представа. Така за една представа ти треба сите да се добри. Немаш реално. Немаш не добар да глумец во лоша представа, тоа не постои според мене. Добар глумец. Ако е лоша представата, сите сме лоши, ако е добра сите сме добри. Да. Добро или нели тоа е да кажам на тиде од Белград? Кој? Ристановски. Е, не знам. Не знам, не знам. Дали па дека фати Српски пазар, не знам, немам врска. Не знам, не, викам, сите овие што ги спомнавме и ред други, сите се многу добри на свој начин. Мислам, нема збор, сите... Тони Михайловски е... Како не, легенда. И од Буба Мара навака. Да, мислам. Оне, мислам и на стендапот што се вика у Македонија како... Да, па како зачетник, така. Оне, да. Нема збор. А логава со Скотје, со зборење во многу, тоа дувек ми интересираш. Потешка ти е, например, таа. Добро. Или која друга ти е зебана? Ај, ало, не ти е зебана. Има импровизации тука многу. Има, не, се запомнам. Ти кој играш у ало? Ти е позабав? Грубер, поручникот Грубер. Е, да. Знаеш кој е, така у серијата Грубер. Да. Гео што е заљубен у Рене. Да. Што цело време иде да го дружи. Умилено другарче му е. Човече, кај ги запамти ти е на Скотје почетокот тоа кога е? И тоа супер, тоа си заедно ја креиравме представата и тоа сам си го тие сите имам дома едно 10 седници што ми се напишани што сме ги правеле, па сме ги тргнале на страна да не идат пошто иначе 4,5 сата ќе траеше представата. Јако спремај. Да, баше да. Малце од Мицковски за час поскоро така. Од овие наши. Не, немало некој конкретен од овој или од ној. Пушташ вести и генерално тие се така термините. Како час по-скоро, како, не знам, имаше многу такви термини, многу такви фрази што ги користат отвара константно политичариве на телевизија. И не застанува. Монолог? Сите се они тука. Монолог, да, така почнува. Јас сум вице-премиер на владата, у отсутство на премиерот, јас сум главен и ја отварам седницата и тој мојот лик се служи цело време со сите панчови, сите крајни реплики му се стихови од македонска поп музика. Ама тоа е многу сериозно се кажува тоа на седница и не заборавајте дека од нас зависи. Да. Едно мало парче земја на југ, нели има, од нас зависи. Така цело време се користа такви од Игор Джамбазов има од некои песни. Тоа е оно што го зборевме, ако си 100% уверен у тоа што го збориш, дури и да се стихови од песни, тоа супер лепи. Се случува ли? Сега вие знаете у кои моменти, предпоставувам нека знаете, ќе добиете какви реакции од публиката. Као најчесто тука се смее, да, ваму да. Не се смее, ама да ве изненади некогаш. Цело време. Значи... Да се случи као вие са, чекай, траша се смее публикава, не се смее. Да. Генерално, додека спремаме представата, додека трае процесот, тоа таму кај што мислиме дека најмногу ќе се смеат, не се смеат, се смеат на скрос различни места. Значи, секогаш е најдрагоцен првиот допир со публика,
кој прв пат ќе дојде публика да те гледа пред полна сала, тогаш сваѓаш точно на кој момент и се смеат, на кој не се смеат. И после се... Нешто тебе ти е смешно, може уопште да не е смешно за публиката. Ти да мислиш дека тука ќе имаме аплаузи на отворена сцена, преак е панчот, преак е финтата, не проаѓа. Нешто кај што најмалку предпоставуваш кај некој ситно зборче, таму се смеат највиш. И првите 5-6 представи обично учиш кај точно на кој конкретно место се смеат. И тоа после си, си станува како и после си секоја публика така си се смеат. Не, не зависи од публиката. Обично се како една група, тоа е многу интересно и многу чудно. 330 души се како едно исто друштво. Знаеш како сите заедно функционираат таму. И публиката е, ако ја ставиш како, како едно тело, денес викаш имаме таква публика. Денес тие се смеат на тоа, посериозни се. И си се осеќа онака како... Се осеќајте како. Духот на публиката. Да, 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 да. Некојаш се многу сагаат да се забавуваат, да се со нас цело време, доаѓаат под 15-ти пат ја гледат представата, пред тебе ја кажува репликата, знае точно што следи следно. На глас? Да, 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 да. Еј, баш ке прашав, оние хеклерс, како да го преведеме? Суфлери? Не, не, не. А, хеклер, шо упајаат. На стендапи од публика некој која сака да му се... Шо сакаат. Кој му се убацува... Не, не, исто како на стендап, ама има. Да му го заебе шоуто или нешто. Така да... Не, не, не да, не да ти го заебе шоуто, него да, да сака да каже која реплика е следна. Тоа е еден пример, тоа е еден пример. Ама има ли примери малце онака по... А, не, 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 не. Со лоша, нам, не со лоша намерла дофрли нешто. До сега барам јас, немало случај. Шумирал, на изведбите немало случај. Тоа се глупира некој да треба да изфрлата од публика. Па, не се десило до сега, ама ако се деси, си има редари. Ке се снадат. Јасно, јасно. Да, да. Не се десило. Да, мисли бе тоа. Некоја тензел намера треба да има човече. Не, нема вези да се деси, така ќе го изфрлат, не е ништо страшно, жива материја. Не, бе, добре. Ќе го закаме. Не го така му дошло моментот, сега нема да го, да го судиме. Што или може не сме, смееш да откриваш нешто што се спрема моментално што се уште не е на репертуар? Или па, може некоја најава се... саш да удриш ова, знам? Не, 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 нема, нема ништо, мислам, се знае што ќе се работи, доаѓа режисерка од Црна Гора, од септември почнуваме со, почнува театарот наш со нова представа, треба да има уште еден проект, ама не сум сигурен од приватен. И тоа е тоа за до крај на декември. После од јануари почнува нова сезона, кај ќе видиме кој следно ќе работи и како. Чекај сега, доаѓа од Црна Гора и ќе играте македонска на македонски. Да, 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 да. А во она е Црногорка. Да, да, тоа е исто како е паќе направам паралела со фудбал и Муриньо е португалец, па е тренер на Фенербакче, така. У овој даден момент да. Црногорката ќе ни биде нас менаџер 2 месеци и ќе работиме представа со неа. И тоа е она како што е сега викната како гостин, со работка, хонорар, отинели да, вработени си... сте си вработени. Сега, да, на кој му текнало да вика аутсайдер? Не, не, секогаш доаѓаат од страна. Значи, во сезоната секогаш има еден проект што го работи еден од вработените режисери, другите се од страна. Значи, ако ние постојано работиме со исти режисери, онда ќе стане цело време, ќе биде тоа па тоа. Значи, и тоа си е како на... утврдена пракса, си се случуваат со работки. Абсолютно, абсолютно. И наши, предпоставувам, режисери одат, да, режираат да, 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 режира, во Србија, во Црна Гора, да, во, да, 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 во Турција, кај што ќе ги викнат. И со ова, не се ни знаете, прв пат ке работите? Да, мислам, не, има она работено кај нас во... Не, не, ти, да, ти, ти. Јас не ја знам, оно има работено кај нас пред да се работаме, суште одамна трудна приказна така си ка представата на таа енезина представа. Што била? Што била, да. Ава, и... се знае нешто или? Мислам, дали смеете да откривате или? Да, да, Арсеник и старата тантела се вика, се вика текстот. Тој е еден стар текст, е многу интересен, црн хумор е црна комедија. Како и... череп или не до толку? Слично, слично, слично. Значи ќе биде јебано. Ќе биде интересно, многу интересно. Многу сакаме сите црн хумор, ептен. Си имате сака распуст, така? Да, сега сме на колективен одмор и од септември продолжуваме со работа. Да. Од кога до кога е тоа? Како иде? Е па јуни се игра, од јули почнуваат, не знам, фестивали Охридско лето, некои такви обврски што ги имаме во представите во кои што играме, инаку колективниот одмор ни е цел август фактички. Mm-hmm. Тогаш значи, одмараме, малце да поминат, да, жештините, затоа што е не е издржливо во сала, ни за нас, ни за публика, да е многу жешко. Да, И нехумано е да се игра во такви услови, сите театри тогаш се на пауза и од септември почнуваме
со салата. Да, да, да. Нова сезона, јануар, си имате фиксно колку представи ќе има нови, кои ќе се затворат или не се знае? Не, не, не се знае тоа. Представите сами по себе, например, ние како што викаме умираат, односно престануваат да се играат, самата публика си кажува, кога ќе почне се намали интерес, кога се почне се намалува. Не се намали интерес никогаш. Да, не им се продаваат карти. Да, се случува кај нас, не се продава, се продава. Скоти немаше карти, како ало, ало. Се продава, да, и сега да ставиме и тудма ќе се распродаде, ама се случува момент кај што има многу представи. И има нова и една од тие мора да отиде затоа што не може да се изиграат. Кој одлучува за која представа ќе биде на репертоарот? По менеджментот на театарот, директор, уметнички совет. Да, они си прават репертоар, они одлучуваат која представа, во кој ден ќе се игра, они го прават репертоарот. Добро, на толку нон-стоп комедии, не те фаќа некато онака нешто сериозно да изиграш. Па добро, работиме ние, кај нас не е само комедија. Еве, Черепот во Конемара не е баш комедија, така црна комедија, ама е тешка представа. Сребана е таа. Драма е, драма е, да. Да, јас сум малце од Марс паднат. Да, ваш, ја збориме на отворено, исто не беше таа, е абсурд. Комедија, ама не е тој тип на комедија. Значи си добиваш и такви прилики, да, да, онака баш сериозно нешто. Да, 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 како не, како не. Мислам, ние сме сепак театар комедија и продуцираме комедии. Да, да. Меѓутоа е супер и која ќе има... Ева, не, не, смешно има погреб, нели, на почеток. Да, да, тоа е комедија, тоа комедија. Тоа ш користат да се заебаваме. Уште ги едиш по 1000 пати. Да, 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 да. О, ти си Виктор кој раскажуваше, кој им вадеше рандом. Да, ја пред да почне представата шетам низ театар и барам предмети. И леле, да, ме се јас барам реквизити и ги ставам вако едно, имам сако со 4 џеба и ги ставам сите реквизити. А вие не знаат? Не знаат, да. Не знаат, знаат за 3, само за 3 се сигурни, тие првите 3 што ги ставам, тие се од премиера, другото е импров. И тераме, и супер. Како ти текна да го правиш тоа? Да воведуваш такви нови елементчиња? Е, па представата така ја правевме, беше отворена форма. Многу од сцените се правени на импров. Значи, сценава имаме костур, знаеме што сакаме, имаме текст, и напишал авторот, меѓутоа режисерот Срджан ни дозволуваше да импровизираме до кај сакаме да идеме. И цела представа е, ќе играме джез, малко е отворена формата. Малце во секоја сцена, на секоја изведба не знае што ќе се дези баш до крај. А, да. Зависи од момент на инспирација, сега имаме ние цврста структура, знаеме точно на кај треба да оди сцената, да, точно, да, знаеш кој е ликот, што е, меѓутоа имаш една слобода кај што можеш секојаш да изимпровизираш нешто. И ти си го искористи тоа како момент, да, оке, ова ќе биде, да, моето, што ќе биде изненадувачки фактор. Беше многу интересно дека секојаш сакам такви сцени кај што треба да е многу сериозно, умре човекот. Копаме, многу е трагедија и тука ми се умилените места кај што сакам да импровизирам. Нормално со дозвола од режисерот не го правам тоа, да. Не затоа што импровизацијата е многу добра работа, ама знае да биде многу лоша. Ако не знаеш да искористиш, може многу да допринесе за да биде подобар продуктот, ама може и скроз да тргне на друга страна, да ја упропастиш и представата и изведбата. Значи, ако не знаеш, многу прецизен треба да си во импровизацијата. За среќа кај нас има, колегите точно знаат секој што прави. Атана Стино се одлични импровизатори. И Жаре, која беше, бевте. Да, да, да. И он многу сака. Ти си, како многу, не, како ти не. Си многу добар. Ајде ми иди тамо, ја ќе видам Джанару. Со нареден актер. Епа се, мастерот на импров тука. Сергеј е супер, он да. Сергеј е супер, многу добре. Ама и Сергеј не можеш да го насмееш на сцена, он е многу е сериозен. Да, он се, ако игравме пар распар, беше многу јак, завршува првата сцена која се смеевме ова, која ти кажу. И завршува првата сцена, излагане, кара мене и Виктор, како аматери се смеете, викам, и ти се смееше, не, а малце се насмеа, вие сите, што е со сцената, добро. Почнува втора сцена, прва секунда, Сергеј се смее прв. И викам, добро, учителе. Сам се не ували. Не можев да издржам, ама не можеш да издржиш. Возбудлива кариера. Столе, супер, мислам, супер екипа имаме. Супер екипа имаме. Јас сум многу среќен што сум таму, има многу убава атмосфера, знаеш, кај нас се осеќа, многу сме тука, блиску сме сите генерацијски.
и е многу убаво да се работи во тимот затоа што секој на секој пробува да му помогне, сите гледаат да би да има еден добар продукт. И се дешава, сега играме на Чернодрински, позади сцена не се гледаме, ние игра напред сцена, ние навиваме како да се дека утакмица да. Хајде, то пройде фората, супер е, браво, браво, искача колегата, браво сите. Шпалир се редат. Знаеш, многу убава атмосфера има и ти е кејф да работиш. Тоа го има на факултет и е супер што го има и сега кај нас во театар, затоа што публиката го осеќа тоа, гледа дека ами Тино и Атанас некако се као лидерите, мислам. Да, они се супер, да, капитените. Да. Еден А, што сега нема прв втор таму. И мислам дека од нив почнува. Како не. И вие само следите грабата и ве поддржуваат. Да, битно ти кога ќе влезеш изгубен у театар, прва представа, втора, многу е битно да те прифатат многу добро. Ја од прв ден се осетив како на отворено работевме со Тино Атанас и Сергеј. Еј, прв пат идеш и Тино Атанас не ги познаа. Супер, другарчиња се одма со тебе. Сакаат да ти помогнат, цело време те пуштаат. Пред тоа, на пример, имаш некоја замисла пред да доеш, ти не ги познаваш, да речеш. Поима немаш, не, ја ги знаев и Тино и Атанас. Со Атанас кога бев трета на трета средно, снимавме една, се погодивме реклама за една наша телекомуникација, да не кажувам, ради подкастот да не правиме. Нема врска. Кажи, а може ако сега спонзор. Па не постои више устори, за VIP снимавме реклама. Ја, шо ги има? Не знам до кај смеам да зборам. За VIP реклама, готово. Е, баш таму имаше мојот, му викав, Атанас ми каше, ти ќе идеш на ФДУ, така, не знам како ФДУ ќе идам, економија ќе се убежам. Абе, дојди запиши се, не. И сега нешто кога седиме, кога му се жалам, му викам, брат, нешто уморен сум, ја ли те терав да се упи, устварија да те терав. Јако, да. Ама така идеш прв пат, Тино не си го знаел, Валја. Го знаев, како не. А па вие па сите се знаат. Ги знаеш, како не ги знаеш, само што прв пат се работува со нив, другој ти да ги знаеш, што преш, како преш, пијачка пиеме, се зезаме, тоа е друго, друго е да седнеш да работиш. Зашто е гаден бизнис. Не, да, гаден е, ама се како да му го јадеш лебот искача. Не. Така некој луѓе. Малце места за многу интерес. За среќа, кај нас нема такви. Мислам дека нивната поставеност е предобра и преокей, зашто многу даваат, зашто ја Атанас го гледав негде, викаве и топ млада екипа имам и ве набраја сите, знаеш. Како не. Тони Денковски, Виктор Арсов, Сергеј Димовски. Капитенот. Он е у цари капитенот. И мислам дека од нив тргнува се. Како не. И за не. Тоа сте онака... И нормално, и они сам, и па ќе испомнам, и Ниф, и Иле, и Столе, и сега заборавам Едмонд, ред други, Жаки, Маја, Наталија, некој заборавам сигурно, ама сите, вклучувајќи ги Суфлер, Испициент, сите работат за да биде убаво. И на сите им одговара да има убава атмосфера, затоа што искачат добар продукт на крај. Така, никој има... никога не му гаде лебот, само... Сите работиме за колава да вози подобро, нели? Така е. Ако еден држач на моторот не ти работи, ти ќе стигнеш од точка А до Б, ама ти прави банан цело. Да. И нема ти биде фудбал, ако нешто има еден у тактиката, ќе бега нема да помине. Ако десетката не даа пасови напред, тој по страна не трчава, овој позади беков не чека. Да, ако има дупки, ако не излезе овој на офсет. Ама нема зашо... мала или голема улога една представа, сите се исто битни. Се одговорноста за секоја улога, дали играш главна, споредна, две реплики, три, внесуваш ајнцер, е иста. Не смееш. Па тоа, нека треба да му внесеш на главниот лик нешто што му треба за цела представа наредна. Како не засипнуете, бе? Засипнуваме, како не засипнуваме. Ја имаш еден период од два месеца. Ами ти сега си подзасипав малце. Цело време сум засипав. Зашто викам у сала цело време. Не им се дерам на луѓе, ајде, направим бабелце. 15 луѓе, како у театар, бе, нема микрофон, нема, не сум озвучен, јас. Се мора да се викаш на луѓе. Цело време сум засипав. И кога ја гледав пар распар, Атанас колку се дереше. Да. Дека и близко седев на тие скалите која вика, овде вака жилите и вени вака му искачаа. А јас засипна, немаш да зборам у моментот. Викам, како ме не засипнува овој да ти? Абе, човече... Колку пати го прави тоа неделно? Многу. Сите се дере. Многу. Ало, па добро ме да... Има, кај има жена упрсава? Што секој вечер? А? Да, ама има интересно едно порано која бев... Затоа игам, како не засипнуват? Валјде има нешто тренинг за... И самите гласни жици мислам дека се навигнуваат. Порано имав еден период, снимавме многу цртани синхронизација. Синхронизација на цртани е само урлање.
Никош не си прават муабет ликовите уцртани. Да, бе, да цртам филм, да, да. Напето. Мора да е напето, за да ги држи децата. Да, бе, дай за тоа, бе, не зборевме. И много е, да, и после некое време, првите два дена си засипнат и жиците, гласни жиците стануваат... Челишни. Да, и не засипнат. Тренинг е се, иначе от дека засипнуваме, засипнуваме. Гласни сайли стануваат. Да, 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 скроз. Какво е изкуството да насинхронизираш се? Ти турски серии си насинхронизирал и са, кои цртани? Детски ли бе? Детски, детски, да. Много има, не знам, не знам. Не, че... не детски цртани. Не, моя не, има, има и сериозни, има. Има, има. Кај нас нема, реално. Кај нас нема, да. Утепавте после от кога седнав на овакво дом. Абе, супер, много интересно, много е забавно тоа. Цртани поготово интересно и се... Како изгледа, го гледаш на телевизор кога збори твојот карактер? Да, имаш ти се вака микрофонче и еден друг екран со текстот, со преводот. И го следиш се. Кој е партнерски, например, ја кажува мојата пати... И кажи ми кој цртани, кој цртани си ги правил? Многу, многу, не знам... Ама оние долгометражни или оние кратки? Не, сме снимали долгометражни, оние Карс ги насинхронизиравме, не знам дали си ги гледа. Колите? Да. Тие ги имаме насинхронизирано, иначе оние... Кај има тоа? Кај го дава? Сварно? Да. Веќе нигде како. Па не, тогаш ги дадоа, како ги направивме. А на телевизија беа и толку. Да. Сега треба да излезе еден првиот македонски анимиран филм што го направи Гоце Цветановски. Мислам дека би трај сега не знам дали смеам да откривам кога е, ама за добро, не би... на есен за скоро ќе биде премиерата на првиот анимиран филм што е комплетна наша продукција и анимација и се е наше. Да, не кажувај поише. Да, си... наслови чуда. Не, ништо. Да, си вирал нешто како ти беше дел тоа? Да, бе. Е, па тоа е искуство, како е на филм. Супер е, многу е различно од оваа синхронизација што ја правиме на веќе готов продукт, затоа што ти го креираш ликот, идеш во студио, како што е темна соба, само микрофон. И ти го креираш со твојот глас ликот и по твојот глас после ја прават анимацијата. По твојата емоција ја прават анимацијата. Како да. Што личат на овие у... како беа со зоолошката која бегаат. Зутопија, како си кажеш? Да, имаше таков, да. Рос, која глуми од Френд, жирафа. Да, или пингвините на Мадагаскар, не знам, бе, така нешто, да. Мадагаскар ли, така ли си? Мадагаскар ти да е. Тој нацртано, личина... буквално те подсаќа на глумецот, што е, со гестови, со се. Да. Зашо прво гледаш гласот, па го прават. Да. Много беше интересно. Кога се турски серии? Кога се турски серии, имаш више готов продукт, тој глумец, таму во Турција више си завршил работа. Немаш ти тука простор за кој знае каква креација, треба само многу добро да залепиш на него, на тоа што он веќе го направил. Ако нешто пробаш надвор од тоа да даеш нешто твое, ќе звучи фейк. Чека, тоа што он има пресмешно, ќе те прашам, се изви. Ни не се кире. Джан Дивид серијала која беше? Не знам која е тоа. Епа не си бил ти, ништо. Не знам која. Ти си мислам... Може да сум бил, ама не ми текнуло која, што е серијата? Со коса, манго, преглупа серија, нема врска. И ки телевизорот на Сител, тоа е дома и... Турска некоја ва? Турска, нама нацинхронизиран. Може и да сум бил... Има еден глупко у серијата. Добро. И после која фатив и импрови представи гласот која ти го фатив... Скрос е можно. И викам... Чека малце. Ти си мислиш онде кабел? Ти од глас го слушам, после кака си друга серија на Сител. Така... Вести идело нешто, телевизорот пуштен из дома сум сакал, иде серија. И еј, викам као тој глупкото од таа серијата. Чекава, не ли е Тони, бе? Можно е, Виктор, че го праша, викам, бе, тоа бе Тони цело време века нацихронизирува, века серија. Да, иначе ти изгледа, прво ти знаеш ли кој прво, не, па и многу биле, не ми текнува. А ти имаш доста, ти имам, да, па а више 14-15 години. Во ствари првиот цртан филм што го насинхронизирав беше 600 деление бев, така нешто. Тоа беше у МТВ. Ама добро, МТВ. Се викаше Марсупилами, сега не знам, вие сте малце постари од мене, може не го памтите. Јас сум многу. Јас со Перо Стипсата ми се втија. Марсупилами е едно цртанче... Шо беше тоа? Со едно како мајмунче жолто, со црни точки и со многу голема опашка, француски цртан. Небидно, тогаш се снимаше на една опрема, не како сега седиш на пет компјутери, него имаше ленти едни, и на лентата го снимаш гласот, значи на лентата те снима, и твојот глас иде над француското. Значи го слуша гледачот и француското и твојот глас. И многу беше зезнато. Многу беше зезнато што вака сега сите тројца, например, снимаме. Еден од нас ако сгреши, можено е да се деси
Као што се и дешава у цртаниве, да нема пауза, прелас се вика тоа порано, што го... Како има, ти им треба 20 секунди да има само музика, за да може да го исече и од таму да продужиш. И може цел цртан да сме го завршили скоро пред краја. Ако јас грешам нешто, ко враќаме целот почеток на ново сите. Што нема како да исечат и нема кај да го исечат. Тоа е една многу добра школа. Тоа е више, мислам, не работи никој више така. Тоа е валја последното... А како ги фаќаш тие улоги или така? Од драмско студио им треба не, дете. Добро, та, ама понатаму кажеш си повозраст, мислам турски весери. Па тоа беше еден кастинг на аудиција, што се прави за ти? Тогаш бев средно, уште не ни бев упишан на на факултет, да, на моја блиска другарка од средно, татко и почна да ги работи неговата продукција, сакаш ли да пробаш? Сакам. Така се деси. Предобро. Јас да, тоа случайно, би сакал да го правам од Бисте, не би сакал шит, ама... Да синхронизираш? Да синхронизирам. Па ти кажеш, ари не си изразил желбалј. Имаме шанси. Да, имаме надежи. Ќе пробаме, бе, забаваме во турска серија, не. Е, па сега не биди ти, не превирај сега. Сакаш се рекију, не може обмаја. А се случува некојаш повеќе ликови да треба да синхронизираш? Да, да, да. Се гласот некако. Да, да. Значи, а и тоа е посебен тренинг, валјда? Тоа е под да. Класот да ти е друг. Па бе, знаеш како, више толку време поминало што точно знаеш на отприлика на кој лик, кој гласи го слушаш и неговиот глас и пробаш да го да ја залепиш најблиску неговата боја. А, го слушаш е многу е битен оригиналот, да, многу е битен оригиналот. Мораш да се залепиш до него. А, гледаш? Да. Тоа е глумата, и... ти го глумиш и тоа е... Ево, Европа има цели школи за синхронизација. Значи, во Европа, во Америка има школа за синхронизација. Има одсек синхронизација, аудио, voice acting. Значи, има одсек. Кај нас тоа не постои, се е да кој колку искуство има. Да. И кој како се снашал и дали може да го прави тоа. Може да си одличен актер, да не те бива за тоа, може да си... Да. Не знам, да... За тоа Европа обратно. Сите филмови титлова не се немаш си гледаш оригинал филм. Да, сегре. Германци душа. Ма нема оригинален филм гледање, германски, италијански него интересира. Бугарите исто. Сега скоро бевме на одмор у Египет и таму имаше све на синхронизирано. Беше египјаните исто. Ја у Бугарија на синхронизирано и турски серии има таму. И ти на све. Ја у Бугарија фатено Underworld. На бугарски на синхронизирано. И со на Кейт. Да, и ова со вампирите. Прави у стилу као step away и само дръпни се. Јај како што преако. Ама го пушташ го и Underworld преако е. Дръпни се. Ај викам гаси ова. После Джеки Чен. Мене многу ме нервира тоа. Ненормално ме нервира. Као друг филм е тоа. Тотално без веза што правите. Кога си мал цртани проаѓаат. Ма какви цртани? Ја со едни странци така, не знам кој што, како битно вака седиме у друштво, некои странци беа и тие италијанци. И падна баш овој муавет. И мене ми текна, викам, окей, значи ти го немаш чуено Ал Пачино. Да, појма нема. Ти го немаш чуено Джек Николсон. Да. Не знам, 90% од глумата е да го чуеш, Ал Пачино. Не ме интересира мене некој... Сваѓаш мирисот на жената, говорот на крај, италијанец некој да ми го глуми. И бонжор, значи герме најде. Ма глупости, сваѓаш? Да, тој му знаеш онако, тој момент со... Што правиш? Е, тоа е најлош. Ај, тоа сум кинезите. Тоа е најлош. Ужас. Ама поентата е што и самиот италијанец се фати освестен, као знаеш дека стварно? Му дојде, му пречеше. Да, да. Као да не му ни, као никој до сега не му ни во очил, чекаме стварно, ја неам гледано филм, како што тие што го направиле филмот, го намериле да се гледа. Да, сваќаш, да, тој кога го правил Ал Пачино, тој така сега ти треба така да го примиш, а не кој некој италијанец у студио. А Роки четворката да. На фарси? Ма глупости бе, глупо ја не може. Тоа бареме лесно, имаш платформа, гасиш аудиото, си пушта телевизионал и тоа е тоа. Иначе порано која беше, која ивент ни беше, чекаш на Ајден у толку и толку саат има филм, чекаш, тоа е. Па и ден ден се така. Си гледам реклами. Кино у странство, Австрија, Германија, нема. 500, например. Што нема? Треба, има посебно дедицирано, не знам, од 10... проекции у денот и 7 дена у неделата, само у четврток у 7
е оригиналната верзија, пример. Кино ја даваат на синхронизирано блокбастер филмови. Пример, Avengers и The Endgame. И они го нацихронизирале Роберт Дауни Джуниор. Абе, у Австрија бе все, која беше Open, ова, кажи го со Oppenheimer, Furiosa са, Луди Макс. Идам и морам да го барам кој ден, у која сала, само тоа, тоа едно терминче и ове, оригинал вержен. Се друго е германско, германско и Oppenheimer на германски, е мало морген. Глупости се. Денес е ова. Денес е имал, например, ти си актерот што го синхронизира Бред Пит и ти взимаш хонорар, плата за да го синхронизираш Бред Пит. Знам. Ова ти е задача. И ти никој друг не може Бред Пит е наш, ја ќе го читам Пажаре па Томас. Не. Ти го читаш. Е, браво. И, исто ми го каже италјанецот. Не, ние си го знаеме кој е италјанецот што го глуми Ал Пачино. Па Бред Пит да го се пензуи. Тоа е. Бред Пит нешто се разболи. Вајде, имаш бенефициран стаж, имаш. Они си го знаат италјанецот што го синхронизира Ал Пачино. Секој филм ever даден на италјан... Тоа е. Ама вика, мама, не е тој, джабеш, глупости. И на италјанците варијантата на Бред Пит има италјанецот? Тој? Не да може троја да му го пуштиш на англиски. Тоа е, да, да. Шоа глупости гаси. Да, да, ова кој има чуен. Оригинални пуштиш. Та пачеч. Да, да, да. Затоа има некои работи што можат да се работат така, ја се The Office замисли да е синхронизиран. Кјубре, фрлаја, глупа. Сигурно има на Netflix, може да можеш да пуштиш да видиш со синхронизација да го гледаш. Кој знае како звучи? Не, стварно. Чекај бе на Netflix, мислам само шпански бе. Имаш аудио, не знам, секој овако си има различни турски, сигурно. Имаш и subtitles, имаш и аудио во различни верзии. Оригиналните англиски филмови. Оригиналниот англиски филм, кликни на аудио, ќе има турски, ќе има зависно од репертуарот. Ама ја мислев само ние странските шпанска, турска, ваква, таква, англиски ги нацихронизируваат или кинески? Не. Не, човек, англиски филм, баш вчера со Керка ми гледавме еден долгометражен детски и само на више збори англиски и си викам, видја од цртаниот филм, чиња научи англиски. Да бе, ние баласкарто. Ке јувалам германски да слушне 2-3 филма и германски да научи и пуштам ја англиски филме. Subtitles и стоја. Subtitles, добро. Не ке subtitles, само да се слуша. Аудио, англиски, турски. А, сверки. Турски, не сакам. Да, да. Ама битно има им, оригинални англиски да си ги слушаш на друг јазик. Да, да. Ја сегде, сегде не светот го прават тоа, да не е... Тој е тешки глупости. Абе, знаеш како си го заштитуваат валја јазикот, затоа го прават. Тоа, да. Се глупот филма на англиски сет. Напри да, свој за сега за се е најдобро оригинал од овој глас. Иди у кино, у четврток, у седом за бај. Ова... Добро, е, сега барем е лесно. Си пушташ на било која платформа се осигнуваш филмот. Не е бале, барем тоа проблем. А со импров сега правите пауза лето? Пауза правиме, да. Значи ти си сега... Јас сум сега фри... Оф, како птица. Да, да, да. И ти е чудно малце? Чудно ми е, како не. Едно време имаш... Цело време си убувањето, и викаш, леле, две чекам да одморам. Два дена? Па не знам ни дали два дена, више наредниот не знаеш шо прави со себе. Еден ден ти е можда окей, наредни, после вториот... Дензаш. Со Виктор само тоа време, мојаш. Што ти е правиме се? Абе, си осекјате као да ви паднала формата во глумење? Е, па тоа на почеток, сега кога ќе почнеме со сезона, на почеток најзараѓано се осеќа. Си го осеќа, она актерската вештина како да е малце зараѓана. Абе, тебе ти е чудно, пошто ти е како малце, како на ново ти е се. Тоа публика не го приметува, ама ти, игра, да. Ама ти се осеќаш дека си малце ван строј, да. Ама многу брзо се враќа. Да, прави, да. Game legs. Знам, бе, знам. Muscle memory. За 15 минути готово, знам. Првите изведби се насни се како малце климави, после више е све да. Се враќа. Не, добро, затоа и не правите од септември, тоа е правите нова представа. Правиме. Правите нова представа. Правиме од септември. Многу ме убава бе, вака, кога слушам примери луѓе што си како си обожаваш работата. Да. Си двај чекам, а тоа му е работа, одбрана, кариера, некако пред ми е мерак. Како тотално не, како? Сум... Многу е убаво. Ти тачт кога го слушам и ти исто ти си го обожаваш тоа што си го работиш. Да. Ја многу мислам да ги ми кажат кога идеш на работа. Идам у сала. Ние никош не викам идам на работа. Да, и театар сум. Ја идам у сала. На представа сум у театар. Идеш у сала. Значи мерак ми е за вас онака. Тоа ја никад не мога осетам, ама убаво ми е што има
други што стварно има така. Да, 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 да. Многу, ја тоа го читам само. Најди си нешто, абе викам убаво на хартија све, ама еве вие сте такви као. Па но, да, јако, читав има она луѓе што што не се снаоѓаат, него што бираат професии што сеа ортодокска глума. Mm-hmm. Кросфит не постоеше пред 10 години. Имале ADHD као мали и тие луѓе со таа диагноза не се снаоѓаат добро у модерниот свет и модерните вработувања, да речеме, mm-hmm. во банка, ја зашо, ама ја не сум знаел. Се баш брат ми каже у Белград Кобев. И вика 5-10% од луѓето се заглавени оној Hunter Gatherer, ти текнува. И сега ти си бил ловецот и ти треба да идеш да уловиш. И сега не може да стават тебе у рамка, у време трајање, у кубикл, у канцеларија, да. Ова. Ти пречи, вика. Ти треба да излезеш, да ти си бил ловецот, вика, сер, ти си бил тој. Да, да. И вика, ти добро си се снашал, знаеш, тоа баш си тргнал по таа работа што си ја сакал. И затоа крвнички тераш и не се замараш и 10 сата, тоа е 12. Да. 12. Не ти пречи. Да, да, да. Да. Однака, кој ќе го фатиш тоа што го сакаш и го газиш до крај. Да. Да. Да, да, да. И ова што снимаме тука не ми пречи мене кога треба да дам да снимам. И ова ќе го правам 24/7. Е, и ќе кажеш утре здравје, ќе се монетизира крвнички. Кидам на работа, не? О, како да не? Идам на снимање. Чудно ќе се осекјам. Ке биде, чекај се на мата, леја, луѓе работат? Нас ни се дешавало, да. Ни се дешавало, кој имаме се случува да се поклопат два проекти во исто време да се прават. Например, сега пред крај си со една представа, треба да излезе премиера, и две недели или три ти се поклопуваат со наредната представа. Еј, да, спомна Виктор Чазова. Да, и се дешава. И, например, имаш една проба од 10 до 2, па имаш пола саат, саат пауза, па од 3 до 6 имаш уште една проба, малце јадеш нешто, пиеш кафе и у 8 саат имаш представа вечерта. И тоа се дешавен период и на работа си, работиш во театар, што знам, 16 саати да речем. Си. Ама сега да ти кажам да те ставам. Ама ти е убаво, убав ти е уморот, ти си дојеш дома и убаво ти е. Задоволен си. Да, да. Зашто го правиш тоа што и толку се навикнуваш на тоа што сега периодов ми е како да безделничам. Не можам да си го навикнам умот да му кажам, абе одмори, добро е, заслужи, работеше, одмори се. Не, мора да правам нешто, мора да... Така е стално, да. У контекст на подкаст можам скроз да сватам, да треба да отца бајле до вечер да снимаме секој ден, седум, нема проблем. Нема проблем. Да, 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 да. Баварија ќе донесе 20 минути. Еве и помогни ни. Кес, јадеме. Ти си професионал. Кес, јадеме. Да, да, тоа се донесе ми била јас. Што ова не нема ни алкохол, нула. Не, не, па. Тоа е убавина. Ја таа верзија ја. Нема байкерот и кросфитерот. Така е, ја таа верзија ја рекламирам. Таа е верзија. 0% алкохол. Сепак е од јачмен се прави? Да, од јачмен се прави. Сепак е на база на јачмен, имам ама... Имам и глумец за рекламата, ако сакате спремен. Вода и малце, шекерче, јагнехидратче, некое... Ја, тој си го рекламирам, 0% ако... 0% да. Шта. Се гледа дека... Друга, здрави навики. Друг нека рекламира другите пива, ова ја... Така, Баварија, чисто да знаете, ако правиме договор, за овие правиме договор. И ви имам и за реклама. Само кажете. Некој плагин за крај. Пази, вискито долезе. Ето го плагин. Джони Вокер. Здрави, навики, здрави. Шо, кај плагин? Па, некој плагин, кај можете најдат луѓе, ако сака да те видат. Да, може да ме најдат во театар комедија, да дојдат импров, да си купат карта, да гледаат представа, да дојдат на импров, да гледаат импров, да идат и... Како ви се вика... Импров група настап се вика инстаграм профилот. Ја не сум многу активен на социјални мрежи, имам социјални мрежи, ама многу не се замарам со тоа. Како ти е социјалната мрежа ако сакаш? Тони Денковски, така ми е социјалната мрежа. Така, малце по олд скул сум, немам трпение за тоа да земам да постирам цело време или нешто. Тоа ти викам, ја немам трпение. Немам трпение, просто немам потреба мојот приватен живот да го ставам
Затоа пак ќе се вратам на тоа. Многу си ја сакам професијата, уживам тоа што го правам таму. Немам потреба и сакам да си го заштитам мојот приватен живот, да си е мој, затоа што ми е многу битно кога ќе отидам дома да ми е убаво, да се чувствувам сигурно и да ми е тоа мое, да не го споделувам со другите луѓе. Затоа и тргнав преска со тоа да направите некој тип на подкаст, да те запознаат луѓе, не приватен живот, сега ти пикантери таму. Никако да кажуваш. Или што си јадел да сликнеш, или лички видете ме. Баш кај не сум интересен, не смеам глутен, не смеам едно што ќе им кликам. Брокула. Тркај лименката. Лименката. За тоа да ве запознаат таму, поиша што ја мразам социјални медиуми и не ми е тоа медиума, зашто многу ме напиња. Стај слики се што да пишам. Приспромовирај го, не знам. Така. Појма неам, не знам се понашам. Поштувам многу и секако... Ја имам одбивност према тоа. Почит до луѓето што го прават тоа и супер, нека тераат све, ја не можам да го правам, просто што ми одзема и време и го мислам после, чекај да видам што, немам потреба тоа. Сано немам потреба. И... Сеја за сеја. Затоа што многу полесен медиум за искажување ова, а и вас ви лежи многу повеќе. И сте супер и момци, и глумци, и смешни, и интересни. Фала, и од тој аспект. Затоа мислам дека треба нека ваква заебанција, 45 до саат време да направите. Ќе разговараме. Ќе ви го кажам планот со Виктор ќе после. Иначе супер ви е подкастот, само да ве пофалам, ве следам од почеток и све боље и боље сте. Фала тен човек. Сварно сте све боље и боље. И многу ми е интересно што кај вас и кога гледам некој подкаст и со човек што например не ме интересира многу неговото занимање или нешто и тој ми е интересен. Тоа е многу интересно. Што например, ете, не знам, не ме интересира алпинизам, ама со дечко што збореше за алпинизам, супер ми беше емисијата. Со дечки во синьори ми беше топ емисијата. Сега да не ги редам, ама генерално без разлик. Со Виктор се најдобро. Со Виктор се епо. Со Виктор се жаре ти е. Та, досадна беше, малце. Ова глумачки ја ви се Хонда катастро. Фала, фала, Тони Ептен. Точно да доловите се што треба за и некој човек што не е во нештото, да му е интересно, да му е забавно. Фала, фала, Ептен. Фала и ти што дое. Добра содржина имате, да. Фала и ти што дое. Мило ми е што се запознавме. Исто. И ми е жал што го усрав импровот, ама... Обе супер импров, ќе го едитувам убаво кискоч. Едитувај го, мене и тебе не нема, само жаре. Како се смее? Вали на очари стави. Добро, тоа е тоа, Тони, фала ти. Фала ви на вас, дечки. Поздрав. Чао, дечки. Чао.